Našu posле момент како трудница, човече. Од каде, брат? Онека на крајот на факин утрото, разиеш некако. Морам да веќе. Неверојатно е. Значи, момент кога идеше тоа, джи-джи. Не, подкаст. Морам да веќе. Олег? Ајде, добре дојавте сите дечки. Како сте шо правите? Ете, паци е докторот. Јас сум тој трети, че никој не го знае, а Дане е вајда, како се кажа, оној Викса. Викс, не бе, Викса докторот и уште еден, нели има емисија ни едно време. Е, многу, многу добро сте маскирани, морам да признаам, брат, свака чест. А Бобо е маскиран најбоји на светот. Бобо се јави, Бобо се јави. Многу јако сте маскирани. Тој е најако, брат, у ВЦ и ни збори, свејаш. Ова, јако сте маскирани. Ова е скроз каунтер трн со сега, можеме комото да бидеме панирани за ова. Разбираш, Бобо значи, мокри и зборува со нас. Маскирани, врес, многу. Префект, Бобо, нови слушалици ти се ова, бе? Молам? Не. Не, нови научари. Молам? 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 Не, знае, мисля дека се најдов. Дечки, добро дојавте во новиот, новот издание на... Добро ве најдов. Па кога ликте, па кали пличичини од лапри, апелски од... Кем паче ти е, Рейнджерс? Monkey Beast, 13 месеци. Инароу. Ало, дали се слушаме? Кем паче, пријатели, 45 месеци. Monkey Beast, 13. Ти ще умреш. Ще умреш, да знаеш. Ако не кеш да умреш, уште еден сабскрајб направи или гифни некој за да ти се броји, да го скокнеш. Да го скокнеш. Јудај, јудај. Благодарам за нашите спонзори, покровители, пријатели кои што не пратат во овој поход, а тоа се Сетек, Хаселт, А1 Македонија, Red Bull, МК Хост и IT МК. Доколку одите кај нив, кажете некој добар збор за нас, кажете дека кај нив, дека многу ги фалиме, дека се многу јаки и дека кај нас сте дознале за нив. Или не мора, мислам, ако не барем лажет. Год, зашто имаш ти грин скрин на... Не мора, ако не најдете... Гори, тоа гори, брат. Белото гори. Не е дека... Најдете некој друг. Не, не. No, no. Чека да проверам, може ли да искри некој? Види ако имаш, ако немаш, изгаси го. Шо правите, бе, дечки? Шо се деша? Зелено е тоа, гоцни. Да. Е, сега си... Е, сега ја сватив маскава. Сега, тек сега, е, тек сега више е друго е. Сега е друго. Апропо муабетот... Тоа не се разбира, че мам се, ама се разбира. Муабетот, да знаете дека кај нас се деси ексцес во овакото, имаше навреда во нашите редови и паци побара помош од HR-от. Причата не ви ја раскажуваме цела, али на жена ми дедој бил јавен обвинител. И брат силувале некоја женска и на суд двајцата. И са доаѓа и сигурен си дека сеаш да продолжиш со причата? Да, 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 многу јака прича да слушаш. 200% си сигурен дека сеаш да продолжиш со ова. Се караат сега тука се расправаат ово, он искаче едниот, нам ова се деси вториот, ова се деси, овака се деси, не, он ме напад на мене, не, она сега и се збурило овој што е судијата едно време се врти. Чекај сега, вие од која страна бевте? Која странка бевте? И таткото нова. Од која? Е баната странка. Не беше смешно. Добре, сега, добре. Еј, да ти јавам тоа. Пушти си бадумпец, пушти си дедно. Бадумпец, може. Како го викаш ти? Бадумпцес? Како викаш? Бадумпцес, шо? А за тебе, Дане, како е? Бадумпцес. Бадумпцес. А паците тебе? Исто. Бадумпцес? А тебе, за тебе, како е, врат, живи све?
Тръдъдъ. Малце по-дугачки. Абе. Ама, не, ово е джез бубяр. Ово е некой джез бубяр. Не, не, вашите бубляри са много ефтини, бе. Той е работата. Имат само три такви. Падум, тъс. Падум, значи има едно. Падум, тъс. А моите имаш тръдъдъдъ, тъс. И не се прави. Никой не го прави на светло. Слушай, никой не, не. Значи имаш, имаш туш и продължуе у Snake Jazz. Трудум. Не. Пъти, не. За ваки моменти, пъти, когато трябва да имаш та мют. Так ома му стегаш, брат. И още сбори се и ние си продължуваме. Пушти трейлер, пъти. Перо Анти за го пишта му позади. Пушти го, брат. А, от това е първият со Майкъл Джордан? Mm-hmm. Ама са от Пловдив, Майкъл Джордан. Пошто е реално, онака най-реално. Филскрин, паци, филскрин, бъдне F11. Доле, А, да, Кенни, ама ти рад епизода, това радио. Попушти го малце трилерът, паци. Welcome, King James. I am the king of this domain. This is the serververse. What'd you do to my son? Where's Dom? The only way you're getting your son back is if you and I play a little basketball. Pete, send this clown to the reject. Wait. Tito Staria Church. So much share now, Star. What is this? Sheritina Turner, Nikat. Nikat, I'm a cartoon? What's up, Doc? I need to assemble an elite team to help get my son back. I know what you're looking for. Kako Looney Tunes са все още релевантни за ден денеска е прашение? Супер се Looney Tunes, бе! Не трябваше да правят Space Jam втор филм. Няма, не, има некъде Looney Tunes нещо, що е все още актуално, нещо за което се брои и аз нямам слушам за Looney Tunes. Да, чертани Looney Tunes и видео игра имаш на мога. Да, чудя, много, нека са възбудени. Space Jam. Да. Горест Леото, много му влагаме на трилерите. Ефтен. The Goon Squad. Мене ако ме прашавте. Има и друг, ама... The Goon Squad. Много, много просигурал и Леото. Така да си кажем искрено. Ама ни го тикнем. Трябва по-мали да сме ние. Бобо посъкно, ако може. Птен малечок бе най-малко. GM. А ти не слушаш ли? Да. Добро, си спрей. Вайба на спрей. Защо, абе, я остави ли оригиналната музика, бе, момче? Не знам... Боки Утъда, 26 месеца и се пуща Fallout 1. Защо хейтате толкова? Фала, човат. Уща и отплакя графичката, бъки. OG. Музиката е останата. Това е барема масалното нещо. Що знам беше да кажем, брат, а? Ич не съм някакво хайпнат по... Има ли никой ще има мислене за ова, брат? Много ми е битно, релевантно ли е, бе? Пичка му материя, не ми дело, разбира. Да, Space Jam е како не е релевантно пеер, Леброн Джеймс. Space Jean. Мислам. Jean. Милиарда долар франшайз е едното и другото, ама некако... Що да кажам, бе? Трейлеров не ми изгледаше. Тоа добро, ефектите се супер направени, ово. Она имаше еден момент, кога от 2D премина от 3D. Това беше кул. Ама другото, не. Едино шо поштоеме, той Але Юб шо го фрли Бани Грл на Леброн, шо да има као на Вейд. И Леброн Але Юбът е истиот, као... А, такви ама работи ки има, сигурно не с цял филм. Не знам вие колко сте постара, упатени от това, ама да, какво... А не долна път си искрена да ти кажем. Гун Складът се спекулира дека се Антони Дейвис,
Демиан Лилард, кој е Кевин Дурант и уште двајца, овој, каа се викаше другиот шутер Белецов. Васето? Клей Томсон и уште еден, не знам. И WNBA играч, озбилно? Добро. Како и да... Абе, видовте... Видовте тоа... Рут каже на многу убава работа... Извини, Боба, само на секунда. Шо? Рут само што каже на многу убава работа учат. И затоа мислам дека ова е тотален промаше. Ова деца нема да го гледаат, пошто деца не ги интересира ништо што е поврзано на Looney Tunes. Ова ќе го гледаат 25 до 35 годишњаци што следат баскет, разбираш? Не, не. Целната група е промашена, скроз, брат. Не, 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 не. Не, ќе си го гледаат тоа најлегити деца. NBA, NBA во Македонија на пример не е толку популарно, нели, надвор од Америка, уствари, ама Америка е многу популарна, многу, као трет, четврт спорт е популарно, што е ментално и се гледаат многу млади луѓе, ме разбираш? Така да, они си имаат таргет за ова, исто како што имаше таргет пред 30 години за или 20 години, не знам кога помина више од Space Jam првиот дел. 96. Го има најдобриот играч у моментот ever и направи прича околу тоа, околу Майкл Джордан, се е околу Леброн Джеймс, у реду. Деца ќе гледаат филм и за... за... Скоти Пипен. Што сакаш? Значи, чим го гледаат Soul, брат, што е филм за джез. И е многу добар. Да, ама не е за деца, не е таргет. Ако гледаат, гледлив е. Бе, гледлив е, гледлив. Чак што виша, они не го ни сваќаат на, на тоа ниво како што мене ме гаѓа филмот. Али... исто мислам дека ова за деца ќе се гледа, ама дека нешто посебно сум хајпнат. Значи, мислам дека тие имаат малце подобра продукција од ова, Шрек, Soul, не знам, такви цртани што уопште не се таргет за деца, а се ултра мега популарни кај сите, не е битно, се мислам дека се ремек делат. Тие се направени на многу по-софистициран начин, мислам дека Space Jam ќе видам на кај лимунада, знаеш. Камам бе, брат, че па, да, да, за, за торент за дома се забавляат дечурлани. Го гледавте ли тоа со Resident Evil геймплеот што го пуштија? Видеот? Го гледавме. Ами да го погледаме пак. Може ли пак да го видиме? Ја видовте Русинката, видовте ли Русинката прво со косплеот? Сигурно ја видовте. А? Искрено се надевам дека Русинката, извини. Која? А, спортистката таа што го правеше с косплеот? Кошаркарката. Лудило. Добро, брат. Кажи ми дека ова ќе има VR. Паци, не пушти тоа што треба. Убеден. А? А? Да, и мене ми изгледа така, ама... Тоа е ли... А како да го има документ, да нема еден документ, да нема еден документ, кај ше има линкови... Таму, таму ги пушта, па ти не е будала да... Остете го бе човекот, нека си брка работа, што ви е на вас да... Не, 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 имаше нешто кликнат до плюс. Ова беше, ова беше онака. А неверојатно дека, дека паци не користи адблокер. Тоа е на неверојатно. Ти си брат. А не користам, не јас сам адблокер. Свака чест. Нема потреба за тоа. Браво, дечки, значи вие сте едно рози за мене. Вие сте за мене едно рози. Браво. Просто една раз. PS4 геймплей. Се извинувам, што се дешава паци брат? Го немаш трейлерот, мислам го немаш геймплејот. Сега ќе ти го најдам една секунда, само кажи ми порано брат. Тоа. А што е со документот? Нема ли во документот линк? Полека бе, полека. Па тој линк го пуштив. Полека, полека. Спокојно. Полека. Иначе, моментот беше дека една руска госпожа направи косплеј, али многу јак, со се сценографија, со се шминки, со се копија беше, со тоа што во реална висина женската е 20 см пониска од оригиналната оригинал. Bad ама, Lady или Vampire. Ама е многу висока да како и да е. Али е, да, она е 189 нешто. Не, 260 е Lady. Lady да, него оваа зборам. Косплееркава. Русинкава, кошаркава. Али многу добра, многу ја фатиле, после гугла да ти кажам, ничи не личи. Данко, ова и... не знам дали ќе може да работи у VR, брат. Премногу е детално, премногу е хай-рес. Зошто не би работело бе, Боба? И предходното беше, само VR беше намален од квалитетот?
Да, да. Као, сетинке ти текно, не живееме во доба кај што кој ќе напишеш графиката на таа архитектура. Не. Много е битно, треба да се оптимизира. Па ќе го пуштиш, брате, молам. Кај ми го пушти на... на Facebook? Да. На Facebook. А ти кај сакаш да ти го пуштам, па, извини, да на Instagram? Само линк, не, да го смениш линкото вак... на TikTok. Леле, леле, как добре дечки, што е прва епизода ова, не се кидете, ке се да, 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 не се се кидете. Со песна, со песна му го. Имајте, значи, ве молам обзири. А, ова е прва, така да ке се овакво, ке се онакво и... и онакво. Го најдепатка? Се уште не имаме линк. Кочи, кочи, шо да ви, шо да кажем? Се уште не имаме, се уште имаме технички проблеми, се извинуваме. Сите вие што не гледате во моментов, бидете трпеливи како ние што сме трпеливи. Ке го скрати па цело да не постои у видеот оригинално. Како ќе шмаја нема потреба, ама добро, не... Не, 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 ова треба да остане. Овие се оние моменти кои што треба да постојат, разбираш се. Искрени моменти. Се прекрасни, разбираш. Да, стварно, гледаш по кочи. Ама тоа е да, заради... Пуштам мога ли? Не, заради... Не. Мислам дека е ради OBS-от и компјутерот на паци. Што не е од тука не би работела во VR, бо, насточеските, молам, кажи ми, види го, опер, плаче. Рика, брат. О, рика, брат, за VR. Направено е песна. Не, добро, сега, да. Конкретно гледам на овој Hallway-ов, кај што он се движи, ама... Open World. Ја еве, ретане, па си остави го. Немаш потреба па си врат ништо да правиш со видеото. Вај го пушти, не го прескокнуј. Само да го изгледаме ако може жити мене брат, разбираш. Ова види го, ова плаќа. Сакам да ти кажам дека овие коридори ве внатре затворени ве може да работат у VR дури и на повисока резолуција. Проблемот со ова игра е што има многу големи пространства, има доста отворени простори, големи, високи, детални. Со милиарда вертекси, соби, со лустери, со, не знам, свајаш онакви балон мови и такви работи. Има место, брат, се оптимизира, се прави да ти. Е, голема работа, пейди. Какви игри има, значи, Half-Life Alyx, виде какви детали има, брат. Па се познаме, што на некаков хедсет ја играш, така ти се минува повредите од играта. Нема врска, брат. Искрено, нека мислам дека нема никаков проблем со тоа. Ако геймплејот не е преврз, разбираш, ако геймплејот не е нешто кое што однако тотално не се прави во VR, брат, не гледам зашо ова не би видео. Плаше ова, споро се движа ствари, не, некој плевик тако бегаш, се повлекуваш. Седмицата беше лудило у VR. Да, ама таа беше многу, многу спора. Ова е малку побрза игра од таа. Мада мислам дека нема проблем геймплејот за VR конкретно. Јас бев поише за перформанс вајс. Не, ой, ете, јано што тоа за 12 месеци. 7 месеци. Ајде, год. Ајде, год, 12 месеци. Може, идемо! Чекај само да го најдам кај ми е, кај ми е главчето. главчето. Добро е дека има повеќе акција. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Да не пратиш, да добиеш гиовеј, да си... Не можам. Амин. Види го моментов за VR колко е добар. Фала ти, Еркан, уште еднаш. Види го моментов, брат. Плаче ова. Види ја сцена ова. Ова е тоа што ти го збора. Ке не направат верзија за PlayStation 5 VR од кој излезе, ке не... Ма и за старија да направат. Не, и за старија тоа ќе поминува, ништо нема врска, брат. Глео какво е абсолютно, беда. Абсолютно, бе. Беда, брат. Mother Miranda. Така да све ќе помине. Паци, добро е, брат. Окей е, тој. Мири се. Но, многу е добро за VR, брат. Не знам...
Не знам защо не я направят играва за VR, па после да... Не знаеш. За компютър и за плейки да е враги. И знаеш ли, Исо ми е много, много ми е, много се хайпам, пошо... Мислам дека voice acting от анимациите и си останавам по-добро, дори е по-добро от минатиот дел, онака от... По-успешен беше, брат. Се скрши от копии продавање. Таа игра во киде е онака... Као продукцијски маце ми е по-висока игра. Па да. Личи, но... Треба да биде, браче, колко има 3 години има разлика, така? Па нема толку, да, ма нема толку многу разлика, као не, actually ја игравме на PlayStation 4, ти текно која излезе VR-от, ја игравме предходната игра. Не помина кој знае колку време. VR-от искочи пред 6 години, значи ова е пред 5 години. 2017-та игра, технолошки и технички 4 години се многу кога станува збор за квалитет во игри, а тоа ни го покажа и Ghost of Tsushima, и Last of Us 2, така да може да направат и текако добра разлика у овакото. Мада, у ваков тип на игри... Зашо шо? Каков е тој тип на игри, не разбирам. Па тебе гледаш што се дешава, шуш буш тука, ово, она, темници, мракојни, прц, мрц, тантара, мантара, помалце светлите. Ама не си ги гледал ти другите, чекай малце, не си ги гледал ти трейлерите дека има Open World цел у кој шеташ, Open World, замок цел и село и... Да, брат, ама све е тоа мракој, човеч, и штедат на овакво. Добро, не си ги гледал трейлерите, глеги, нема мракој. Дене има. Епа, у дене, каде се мраковите? Ти си ги гледал трейлерите. Ама трейлерите немаат врска со геймплей. Ама нема геймплей, се сите не покажаа до сега. Ни еден трейлер. Горас може би, не може би. 99% е во право, заради тоа што секат лажат на трейлери. Што ако Марка 300 ни ми кажал дека тие трейлери со дење боље функционираат него тие трейлери. Па добро, ама не верувам дека ќе го ставаат на игра. Ќе ти даде да протрчаш, не, ќе ти даде да протрчаш од куќата до замокот и тоа ќе го осеќаш кога да речеш има надвор во претходната Resident Evil. Да, кога доаѓаш и на крај кога искачаш. Не бе, у четворката беше така направено, немаш ти кузна колку простор да експлораш и да шеташ, ама имаш многу повеќе од другите Resident Evil игри, сваѓаш како. Не дека е тоа као Госо Сушима ти од овде, од онде ке отидеш. Ама нема бе, брат, ај кажи ми, кај има, брат, ти го излагање надвор, освен тоа да тркнеш од мочуриштето у колибата и толку, брат, не, не, нема не, не, ништо. Не. Resident Evil 4. Resident Evil 4, Шпанија. Не збориш ти за тоа. Збориш за Resident Evil 7. За предходните? Ама тоа се збориме за различни игри. Збориме за Warcraft и збориме за Quake у моментов. Тоа, таа Resident Evil, со ова Resident Evil, немаат никаква допирна точка. Никаква. Добро, да, нема. Освен... Како мислиш немаат допирна? Не те разбирам. Старите Resident Evil со новите Resident Evil. Од седмица навака немаат никаква допирна точка со предходните игри. Тоа се други ова игри. Ова е како не. Седмицата беше многу поише како кецот и двојката, например, него што беа оние даунпур. Тоа се различни игри, тоа се трт прсен шутер, значи тоа ти е трст прсен шутер акцион. Ова е, брат, хорор акцион. Нема никаква врска трст прсен или трт прсен шутер. Не се разбавај сега. Чекай. Не зборете сега глупости, човече. Survival horror е survival horror, пер. Абе, не збори глупости, брат. Друго е работата, брат. Што ви е на вас, човече? Тоа се други игри, брат. Резидент Ил, четворката, петката, тие што беа чкарт. На некои луѓе многу им се свиѓа, што беа тоа. Не, четворката е многу добра игра, брат. Тие се пуцачи, нема врска, има микс филингс во врска со луѓе, нема мислење. Стварно нема мислење. Мене ми се свиѓа што се. Треба да имаш твое мислење денес, секогаш треба да имаш. Апсолутно не се слагам. Не, за таа игра. Таа што беше нешто у Африка, па двајца карактери, па тоа е во една петката, таа беше лоша игра. Без разлика што е Resident Evil. Ама четворката, двојката, кецот, тоа се многу многу добри игри. Заедно со седмицава и со вајде и нова, па што гледам дека ја прават по исти рецепт. Само вјуто е различно. Мудот и начинот и пейсот по кој ги играш цело време е истата игра, брат. Не, дечки, не, значи, не знам како може... Не може седмица да толку многу survival, поише беше хорор, ама основата е таа, некој Dead Space, fake survival horror. Што има слично меѓу првиот и вториот дел? Ајбе, молам, објасните ми. Се. Сетингот од корпорацијата приказната. Се. Сетингот исто. Добро. Ама и овде овде бере зумо тишке. Не. Измеѓу вториот и третиот дел што е? Пак исто.
корпорација, Umbrella Corporation, четврти дел, Немезис, се гризат, мутации се дешаваат, антидот, курци, палци. Четворка, иде дали, исто, тие се, зомбињата, мутациите, ако е тоа, Африка, Африка, ма, нема, се знае. Има и елиени, ако е за тоа. И стига момент, и стига момент, од Umbrella, од ова, од она, пуф, ало. Слушај, не можам, не знам како да избегнам, не знам што се дешава, ме собрао овдека, дојди помогни. Тоа е еден сегмент, веро, тој е универзум, разбираш, не се вештери, ма не се вештери, тоа е работата, својаш. Ни там Umbrella, ни се знае што се десило. Ма у истиот универзум е, исто е Umbrella е, исто е, само ова е мала коцка, ова беше на глобално ниво, цел град. Што се дешава со Хајвот, а ова е стаено само у една куќа, као хорор прича у тој универзум. Исто е, не те разбирам. Не. Него му фали Мила Јовович, верда? Да, најверојатно му фали Мила. Ба на сите ми фали таа Мила Јовович. После, брат, после... Не од Монстер Хантер. После Монстер Хантер, братче, не ми фали ич. Има една игра што на никого 100% на... У емисијава не му значи ништо, се вика MLB The Show и е симулација на Major League Baseball. Нека добра, небитно, и тоа е тоа. Најбитната работа кај оваа игра и искачањето на оваа игра е што за прв пат ќе искочи на Xbox, а е PlayStation ексклузива. Една од оние ексклузиви што изминативе години беа у лайнапот на PlayStation America, тоест као пошо Безбол е најбољи спорт во Америка и е многу популарен и све. Причина, да. И да, за некоја причина. И не е тоа толку битно дека ќе искача и на Xbox MLB The Show, него дека веќе почнуваат да искачаат супер ексклузиви на PlayStation, што биле, не знам, 15-20 години у нивниот лайнап, сега почнуваат да искачаат и за друга конзола. Тоа е се надоврзува на оној муабетот од пред некое време дека Microsoft сака да ги удружи сите и да направи да игрите што се од First Party Development Studio да искачаат за овакво. Што е окей, може би нема да бидат тие најаките игри као Bloodborne, као тоа сигурно, па што ќе си ги прават in-house PlayStation и нема да ги делат со никој, ама останатите игри од други студија што до сега имале некаква ексклузива со PlayStation, може да очекуваме да се појават и на другите конзоли. Што е супер, нема везе, мислам, не дека е нешто страшно или не дека нешто ќе изгуби некој од тоа. Взерите на Microsoft ќе добијат и на Nintendo, а овие други секако си ќе уживаат истите права, така да мислам дека ова е кул потек на PlayStation. Ја мислам дека не значи баш тоа, дека може би само дека е спортска игра, си викаат, па чекаме малце, ако вие прават со FIFA толку многу пари, дај ќе пуштиме ние на све, нема смисла да ја чуваме, ако они ги имаат правата на Major League Baseball, разбираш? Као клуб треба да си, као од бизнес аспект. Па добро, и од бизнес аспект треба да си глуп да издадеш игра Bloodborne и да не ја продадеш на уште 70 милиона PlayStation. Не, зато ќе продаде 70 милиони, ќе продаде многу поише PlayStation и таа, као хардвер. Дискутабилно е колку таа игра самата ќе продаде конзоли или колку збирот на такви игри ќе продаде конзоли, така? Да те потсетам само дека еден од лонч тајтловите на новата генерација беше Remake на Demon's Souls, така да мислам дека више не збориме за некој ниш дел таму од луѓе што си прават некој срања, пе, него е многу по-комерцијално влијанијето на Bloodborne. На Bloodborne, на Dark Souls и на Souls. Игри. Ама што има врска, игра и едното и другото, што значи тоа е, ова е симулација, а ова е third person shooter. Епа, затоа што од ваму можеш да изгубиш еден тон пари заради тоа што ќе продаваш бустери со сликички, а во Bloodborne си е како само Bloodborne, не им си сплати воопшто. Ама да, во сите смисля... игри ти можеш да продаваш нешто за пари и луѓето ќе го купуваат, буквално у сите игри. Се докажа тоа, мобајл као најболји гейминг. Затоа и ги сега у 7 држави во Европа и не можат баш да го прават тоа што го прават до сега. И ќе се проширува, тоа и ќе се менјат. Ма не знаеме дали ќе се проширува, се доека не е на тие битните континенти. Епа не знаеме пред 3 години која почна во тие две држави, па не Европа е доста битен континент. Извини, ама Европа е не толку колку Америка за микротрансакции. Па не би рекол дека не знам. Fortnite прави најмногу пари од Америка. Види. Пази, чекај. Работата е дека пред 3 години Call of Duty прави најмногу пари од Америка. Значи, LOL прави најмногу пари од Америка. Тоа се многу заебани франшизи кои прават најмногу пари тамо. Overwatch. Добро.
Шоеш, така да... Сега ще ми кажеш, дека, ако правят там много пари, не правят много пари в Европа? Не, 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 не. Най-много. Не много, много правят всекде. Ама значи, парите ще ги изгубят дел... в Европа, защото в Европа се менува сварите, ниф не ги боли, ниф не ги интересира, ниф Америка ги боли, сигурно, ги боли, ама се доека не го изгубят най-големият пазар, брате, све е утешна награда. Тък, не, тоа е тоа. Не, я знам, бари, е, тази баш така звучи това, Педро, от бизнес аспекта, нека, кой му всекал да речеш го. И дори 10% да ти е само Европа, ще е ментално така да го размислиш, сигурно дека не е само 10% тоа што продаваат у Америка. Теоретски шанси. Тоа е борба што не они не можат да добијат, не те разбирам. Не тоа како ти размислиш, не е битно кој како размишља, државата вика кај нас овој бизнес модел не функционира више. Добро, тоа е тоа, завршена прича. Најмногу ќе ги боли ако тоа не функционира во Азија и во Америка, каде што се прават најмногу микротрансакции за такви работи. Добре, значи, добре. Белгија не е толку голем пазар, колку што ја Ама Германија е. Ама Франција е. Супер, Германија, немојте да заборавите дека до завчера, како пазар, не дозволуваше крв во игрите. И многу од игрите не излегуваа на тој пазар и па правеа 30, 40, 50, 100 милиона продажба. Значи, многу од игрите. Шо беа R-rated, не искача, а Германија во Австралија. Со одрганијата на микротрансакциите. А сакам да ти кажам дека... Како е релевантен? Релевантен е затоа што во светот Германија како пазар за одреден сегмент на игри не била битна, пошто не смееле да се продаваат, а секако игрите правеле милионски тиражи. Тоа значи дека можат да преживеат и без тој пазар. Е, па ако правеле милионски тиражи, значи дека имало германски пазар што бил доста држечи, кој што носи пари и секој ќе пидат сите игри кои што имаат микротрансакции 18+, нема да ги имаат тие, пошто очигледно дека ги нема ани до сега, ме слушаш ли што ти зборам, што не разбираш? Забрането беше у Германија многу од тие работи. Австралија пред некое време почнала трга банови. Сега има само, не знам, 5-6 игри што се забранети и тоа е тоа. До пред некое време имаше стотици игри што беа забранети да се продаваат на тие пазари. Разбираш, као, не може, тоа е тоа. Не добива апрувал од нивниот СРБ, МСРБ, како и да се вика систем. Согаш. Така да, можат да преживеат, не се секирај. Сигурно, сигурно. Шогот? Интересно. Играта ме засегна многу, па сега се размислувам дали е правилен потек што ќе оди на Game Pass или дека ќе... А да пуштиме... Ова многу беше јако гора што се мутна случајно или намерно или... Не се мутнав, муабетот ме мутна, да ти ева муабетот. МЛБ, за МЛБ, за МЛБ! Ма не е МЛБ поентата, ти ја промаши поентата. First party извини, development игра од PlayStation искача на Xbox. Тоа не ти е битно. Моја грешка промаши поента. Така е, се сложувам. Пуштам реклами. Не, чекай, има многу битна работа. Годинава прават Goblin 20 години, дечки. Картање, 20 години игри, борд гемови, пазлови. И по повод на тие 20 години, Goblin направи една многу јака фора, а тоа е Дмичо, Хемичо, им дизайнираше маичка и секој што ќе добие, што ќе купи и ќе нарача нешто над 2000 денари, добива официјално, си добива маичка бесплатно. Така да сите вие што сакате да ги спочастите и да ги поддржите пријателите, а тоа се Goblin, сега е момент и да си добиете маиче и плюс да си купите нешто. А по повод тоа, за ние да ги спочтуваме нашите пријатели од Goblin, решивме да дадеме 3 ваучери од по 2000 денари, за да можете да си земете маичка и да речете, ете, и Джиджи, и ние, и сите срекни. Паци, те молам, дай ме мене на full screen, за јас да можам да направам. Ева го, значи, даваме... Еве си. Оле. Валја тие 2000 денари можете на што сакате да ги потрошите, он има мрч види, тоа, од игри и... Соглед на тоа дека не сме договорени ништо со нив, пазлови, вие дека... си бирате што сакате, ова е од нас.
Да, да. Що сакате, вземете си. Така, що... Бирайте си вие. Ги ставаме си... сите. Add viewers. Load. Да. Мене маш, да, мене маш, стариот... само мене цел... Паци, мене маш... Я немаш тази на тази сцена? Не, не, нема не. Тази сцена, ти кажу преги. Добро. Окей. Okay. Ајмо, дечки, старт анимейшн. Ајмо, првиот добитник, дечки. Heavy Rock, Heavy Rock иде и... Cowboy, Cowboy from Hell 7? Така? 77, вай да нещо. Да, много му е долу името, човече. Cowboy from Hell 77, ти си добитник. До краят на епизода да даваме още двайца. За двайца, така да останете со нас и кеве... имате шанса да си добиете уште еден ваучер. Cowboy from Hell, пиши ни мейл одма на dobiv@gg.mk за со име, презиме, телефон, за да те исконтактираме и да ти пишеме што треба да напиш. Да, свака част, свака част за Goblin, да, да. 50 години уште плюс. Тоа рече реклами? Реклами. Што е тоа брзина? И што ги прави нештата брзи? Како да знам што е брзо, а што најбрзо? Дали можам да ја допрам брзината? А што ако сум брз како светлината? Дали ќе можам да патувам меѓу звездите? Сурфајте и истражувајте на најбрзата мобилна мрежа. Айден ви овозможува најбрз мобилен интернет на секаде во Македонија. Потврдено со мерењата на АЕК. Айден. Секој твој свет. Ме поврзува со оние кои ми значат. Се дружам и се забавувам. Откривам нови искуства и нови светови. Со Айден Постпейд добивате 30 гигабајти интернет на најбрзата мобилна мрежа во Македонија и вклучена опција Айден Нетсеф. Плюс... Одберете LG смартфон по супер цена. Аеден. Секој твој свет. Добар е Филипсов. Ке го земам. Единствениот Филипс кој поседува се само во сетек. Не може. Јеби. Маде голо. Не може. Не може. Втори квалификација се десија у Red Bull Campus Clutch оваа недела, само да знаете, дечки, ги добивме и последните финалисти, а значи финалистите кои што ќе одат на 11 април на националното финале во Македонија се Team Zelka, Esport Entity, Nasty Speed и NCS Esport. Тие 4 тима ќе играат онлайн, значи сепак заради мерките се префрла од онсайт во онлайн дешавката, но без разлика ќе биде исто така проследена со доста коментари, паметно, со муабети, со све. За да се попони таа дупка, дечките од Red Bull и Campus Clutch решија дека ќе прават еден куп giveaway на стримот, така да спремете се тоа. Тоа е во на 11, тоа е следната недела. Времето уште не е сигурно, пошто не се знае како ќе биде... Аха, та, сега у недела. Сега, да.
Сега, овој викенд, стварите, што доја. Времето, рекоа, сончало е унело. Ама нема врска, брат, со полицијскиот час, не знам како ќе биде тоа заради организација за ова, пошто најверојатно ќе водењето и коментаторите ќе бидат онсайт, а играчите ќе бидат офсайт. Така да, добро, убаво вика Гоца, ако има локдаун преку викенд, ако, нема да може да има коментатори и онсайт. Ке треба детекна. Све да се прави, ке не, ке треба да се организира нешто да биде онлайн. Така да е онлайн. У секој случај, супер беше и ова, втора финале, иако не беше планирано. Тимовите што игра беа ATX Team, односно AX Team, Damia, Гуглиња, Black Bulls, NCS Esport, Protagonist 7 и Nasty Speed. Така да, забавно беше прилично, убаво си траеше стримот, имаше многу луѓе, ми се сиѓа дека луѓето се поише и поише имаат култура да гледаат стримови и гледаат еспорт, со чесни исклучоци кои што се кретени секако. Али у принцип тоа помина суперски. Така да, на здравје Кампус Клач. Одма се тргаат. Да. Ација тука е сатар. Да, не требаше премногу да се сатарише низ чат. Абе, видовте колку коментари има на Facebook кога ги прашав која игра на луѓево им останала впечаток најголем или нешто што им сменило онака да после таа игра ништо више не е исто. И знаеш, е многу јако дека сите се управо, онака као не постои некој коментар без везе, па мале, има коментари. Има, па добро, тие се игрите, окей, ама... Се вртат околу... Освен на Samuel Magic, дека пиша. Мислам... Magic. Не, штурците, замисли со тоа, Magic... Штурците. Замисли со тоа, Magic, братот, која е излезено до сега, нема никаква адекватна замена. Тоа е тоа. Таа е играта, нема конкуренција, нема... Има, брат, нема, како нема? Нема Бридж, Табланет, Макао, Магарац, Кент. Не се ни заебаа. Значи, не се заебаа една темава. Нема конкуренција. Не се заебај. Па не се заебај, стварно. Слушаш, значи... Колку игри искочија со карти после тоа, не правам мовет за Hearthstone, за такви, него други по-хардкор игри за карти од... Па и од Ричард Гериот имаше игри од не знам кој. Ништо. Magic, до ден денеска. Не се игра ништо друго. Много откачано. Да, исто ќе биде и со играта што ја прават са Magic. Тоа ќе биде нака многу јако. Ќе ја доживее славата на својот предходник. А чекај, трт-персон тоа таквото RPG-та. Баш тоа сакаат тие луѓе, Пер. Тие сакаат тоа Диаблото. Клон, оние што ја прави Neverwinter најцено. Тие мислам дека не знам, повеќето од луѓето што најверојатно се супер фанови на Magic Garant не сакаат да играат. Да, де. Онака као дури не им било никад ни у план ни да пробаат таа игра, разбираш, као. Нес. Magic е само карти, тоа е тоа. Дури Magic и онлайн, е... мислам дека е буранија, онакво клиент. Magic е онака сериозна хазардска работа која што тера деца да трошат бесконечно многу пари и која што... Да, реално... игрите дека помалце коштаат од Magic. Уу, каде помалце? Оди бе там. Каде. 60 евра, 60 евра и шљакаш со месеци можда дури. Да. Можда и со месеци. Пази, зборам у најлош случај. Види. Ако си бакс у Magic со 60, ако си бакс у Magic со 60 евра, можеш да шљакаш со години. Зависи колку среќа си имал у тие 60 евра, иначе немаш проблем, свегаш. Паци, те молам пушти го трейлерот за Grit. Grit инаку дечки е игра која што е направена од Twitch чат. Преку мод за правење на видео игри и Twitch чатот направил Red Dead Redemption клон. Многу добар, сега ќе го видите. In the Wild West, there are two kinds of fighters. Ова е неверојатно, јас не можам да поверувам искрено. Објасни го процесот, не контам што се случило, што правиле. Не ани свати фората бе, Данко многу убедливо ја каже, брат. Не, како јават на коње, да каже, само сакаше да каже дека играва е онака најдженерик нешто ево. Ја и боја правим минатиот викенд. Некој пробува да направи Battle Royale со коњи и со каубојци и да молам. Значи Red Dead се уште е на пазар. Видите, ја пукне, ја летна,
момент. Red Dead, двойката, е во моментов актуелна игра. Има Battle Royale, има хайстови, има све. И некој прави ваква игра. Те молам паци уше малце врати го трейлерот, брат. Кај тоа кога го пукна... Кога ја... Ушко, ушко. Е, тука. Кога летна е, тука. Е, сега, кога... Види го како летна. Еден летна многу високо таму. Ова ви го покажуваме само за да ви кажеме дека не смеете вакви игри да играте, немајте ниши ни за без пари да се замолам, немајте ова, онака као... Под... Види го ова! Не знам под кои услови е некако, под кои услови ова ви било добро. What the fuck, знаеш, не бе тоа. Браво! Ова е никој, небитно. Иначе да, у недостаток на игри во светот, луѓето се дразнуваат да прават, да трошат пари за вакви работи, секоја чест за трудот, ама не требале да го вложуваат во ова дефинитивно, онака не изгледа како нешто од PlayStation 2-ка времето или whatever. И полошо од тоа. Тоа World of Demons, дали го виде? Извини да не направат. Да, пушти го па си трейлерот за тоа, тоа е Okami на мобил. Кој пат си, Шон? Овие Totally Accurate Battlegrounds. Не, Totally Accurate Battleground оваа недела излезе за верзија 1.0 и ја има на Xbox за free, а мислам дека и дури и сегде е free, ако не се клажам, а? Така да, ако не сте... Као 9. Да, ако не сте ја виделе таа игра, тоа е многу, многу откачена игра. Ама сте ја виделе, сигурно, па ша имаат, ја играат по стримови ово, она. Така да знаете. И исто така мислам дека некаде на Twitter видов официјално од CD Projekt Red втора половина на 2021 искача верзија за Witcher за PlayStation 5 и Xbox Series X за без пари нормално и тоа е многу кул. Тоа е многу многу кул пошто ја мейнтейнат и ја прават играта до ден денес. Мислам, не дека не вреди, Witcher е онака чудо невидено, ама... Witcher и GTA, тие се тие две игри кои што се сега до сега безвременски, така да... Свака им дала... Они одмаго најавија тоа. И исто, у исто време ки скачи пач за петката за специјално оптимизиран за Cyberpunk. За тие што ги интересира. И многу интересна информација е тоа дека излезе дека... City Project Red во моментов работи на најмалку два AAA наслови кои што се независни од овие од нека чутат, нека чутат и нека не ни кажуваат да, ништо и чкурне не боли. Односно Cyberpunk ќе бидат спремни, кои ќе да ја покажат играта, тогаш ќе правам, значи не ме интересира, не сакам да знам ништо прават, никако прават. Не ми кажа, не работа, не ќе чуам. Сега сме сега сме на жут картон и сега може они комотно, комотно да чутат. Нека прават, нека направат игри, па ќе збориме за игрите. Многу е битно дека ова ептем беше PR стант, онака као искочија и кажа дека имаат два проекта и дека нема да зборат за тие проекти се додека не дојде вистинскиот момент го кажа, да ги покажат, да, и нема да фураат маркетинг, нема да трошат пари на маркетинг. А што направија у постот со кој што го кажа тоа, се пофалија дека имаат две игри, душата Силс каде ми ја имам. Да. Како фрезил се, бе! Како фрезил се, бе, гревота. Мислам дека требаше да почекаат еден период да стигне. Да ништо да не зборат. Малце ова, да, да стигне малце ова со Cyberpunk, да извадат пач, да почнат луѓево пак да им веруваат. Мислам тие. Сега веќе зошто збориме за CD Projekt Red? Кој ги е, бе? Сега да кажам нешто. Играва што ја покажа сега пред малце. Apple Arcade, извини бово. Apple Arcade е уствари толку многу добар сервис за парите кои што ги плаќаш за тоа што го добиваш, ако си на во тој екосистем. Имаш избор на неверојатно добри игри за мобилни телефони, со супер високо фиделити. Не можеш по високо фиделити од тоа да добиеш на мобилен телефон. Не можеш да постигна на ниту еден телефон. На ниједна друга платформа го нема ова, освен што го има Кенив. Дали има негде сериозно? На сайт или на нешо кои игри ги имаат? Пошо, јас сум видел неколку врхунски игри. На Apple Arcade? Да, на Apple Arcade. Мислам, на Apple Arcade, како се викаше та City Builderот на Apple Arcade, Данко? Еден монохроматски, не, еден монохроматски, онаков као бела е играта и градиш патишта
Предходната игра им беше со Subway System на тие едно студио од Лондон се много Nova добри Kidify. Игри прават. Hey, Nova Kidify! 5 Tier 1! Ооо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  Red Bull Campus Clutch, пријателю, фала ти е птен, да. Те памтам, знам кај живееш. Фала ти, другарче, легендо. Шо има, еве ги, еве ги игрите. Има... Е, да, да, скромни надали. Clutch... Значи нема врска ова, има, има, имаш рейсер, имаш Sonic спортски Racing. Игри, имаш... Има класици, не, не, ова се многу мал дел од игрите, кој што ги има на Apple Arcade. Lego Brawls... Има ние Assemble with Care, е, тука покажи ги. Е, Grindstone. Assemble with Care е... Врхунски, врхунски. Стварно много добра игра, направена. Овам, значи, иди това... таму лево паци на средниот ред, Manifold Garden, What the Golf. Има многу, многу добри игри за мобилни телефони. Значи, некако, стварно држачи игри за мобилни телефони. Има ли Fortnite? Епа. Не, ја нема на Apple, на iOS Fortnite, заради тоа што се многу лако ми. Спомен штурци за се ги проверите, да се ги проверите. Штурци. Штурци. Anyway. Е, паци. Немајте го смени животот, ама е, има добри, добар избор. А иначе ја најдов играта како се вика Mini Motorways и Mini другата беше Mini Subway и А Mini Subway, да. Да, да, не тие беше, се онака, онако... тие се онака ултра, знаеш како каква е играта? Ај пушти, ај пушти геймплеј од Mini от... Motorways. Мини метро и мини моторвейс. Види каква е играта направена. Монохроматска, градиш градби и градбите се поврзуваат со патишта и поентата ти е да направиш шо поедноставен начин да ги, како да ги поврзеш и цело време се гради градот. Нели, шо по-добро ти се поврзани градбите една со друга, тоа по-добро ти дат луѓе на работа или во тевара за што е градбата. Молам? Курсорот ќе го мрдат, ти си не, овен, записи сега да кажеш дека има? Ево мојат. Не, а сите игри што се во Apple Arcade можеш да ги играш и на Mac. На Mac. На Mac. И на, на сите оперативни системи унифицирани. Чо, и на Windows можеш? Не. Молам? И на Windows можеш? Немаш. Не, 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 зборам да можеш на... Можеш... Сега да, посебно со овие новите чипови што ги имаат M-кецот, сите игри што се нативно што работат на iOS, работат и на... Ве молам геймплејот што го пушти паци шо е, ве молам видете. Не ни премота, ништо не направи, имаше мени 10 минути. Ајде, ајде, нема уште мова. Еве ги градовите, сега починам да личи играта на нешто у ствари. Али, Apple Arcade е полно со вакви работи, кои што онака не се най-фулблоун игри, 4.99 месечно. Смешно е затоа што добиваш paid игри на мобилен за без пари, барем едно 30 комада. 250, 300... Не, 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 игри. Збориме за врхунски добри игри што можеш да ги играш како... Што беа, не знам, оваа на Asher, како беше Asheровска оваа играва со... Manifold Garden. Не. Manifold Garden. Не, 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 не. А Monument Valley. Monument Valley и така натака, што су actually paid игри, нели тие беа со купување. Сега ги добиваш у некој пакет и такви имаш 30-тина, тоа се сериозни, добри игри за мобилен што можеш да ги играш и плюс додаваат. Не знаев дека е толку ефтино, мислев дека е 9.99. Не, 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 4.99 и то мислам дека добиваш и Apple Music со тоа, ако не се лажам, као некој унифицирано им е заедно да, пакет. Работи овака и нас, така, без проблем ќе си плакеш. Добро, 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 окей, топ, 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 топ. На најрегуларно си работи тоа. Топ, топ. Пошо гледам на сите топ листи на интернет што се направени за во моментов на Apple Arcade, што имат сите се 40 best, 30, 50 топ games. Нема онака како 10, пошо најверојатно има голем избор на игри. Тоа е окей. Само што, добро, ние во Македонија немаме голема култура на играње игри на мобилен за разлика од не знам, мазинците, пример, или од остатокот од светот. Грешка си, брат, работи со обична картица. Поише маме на тоа. Работи со обична картица, да, да. Абе, види, таа платформа за мобилен телефон у ствари, ако можеш да си дозволиш, таа платформа е единствената платформа за играње на игри. Долго години бев на Android и можам со глава гарантирам дека
Android е многу нездрава платформа за за гейминг. Много ѓубрима, брат, во Android заради но, начинот на... И никогаш не стигаш ти до добрите на, ствари на Android. Да. А пошто да. Вие се трудат продавницата да им е чиста, имаат кураторска програма, имаат субскрипшени, има многу работи кои што ти возможат. Пази, колку по-добро можеш да најдеш добра игра на мобилен телефон на iOS во продавницата е... Филтерот кој што... Светлосни години. Кој што го протнува Apple од почетокот да на Apple Store. Правен мовет за Pure Exploration, така влагаш на... Влагаш у продавница за тоа. Продавница и да. Ти си скролаш тука и како ти ги представуваат игрите? Да, добро, на Android е гомна. Цело време... Не, гомна. На Android нема, на Android е листа. Ти, ништо, пишуваш и само ти листа, работите како програмер. Не работи. А ова е како списание да листаш, разбираш? Ама и имаш кураторски дъчиња. И не само тоа, значи, начинот на филтрирање на работите на Apple, кои што се грижат за својата продавница, е многу, многу пред времето на било која друга. Заради тоа што и за апликации, и за се, значи, они на дневна база се трудат да ти извлечат работи во однос на игри, во однос на апликации, во однос на услужни програми. Тоа не се дешава на Android Store-от, на Google Play Store. Мислам дека ревју процесот и requirements-от што треба да ги исполнуваш и на двете платформи се исти за да објавиш било што. Мислам дека на Данко беше поентата у муабетот, ако добро го разбрав, дека начинот на кој ти ги представуваат кога ќе влезеш, нели на Android имаш едно editor's choice и го вртиш тоа и тоа не се рефрешира доволно брзо. Луѓе плакеат пари многу за да биде тоа динамично, на пример, така натака. Некој пазл гейм симнав играм пред две недели, чисто само начинот на кој ќе ги прават работите. Си миням еден пазл гейм и е првиот пазл гейм High Rise се викаш играта, буквално 24/8. Само коцки додаваш и згради се градат. Многу убаво, фино, онака one-handed puzzle игриче за релаксација. Потрошив, да речеме, не знам, 3 сати на него, 4 сати се вкупно во неделата, наваму натаму, кликајќи на тоа. Одма наједнаш неколку категории на puzzle игрици ми се појавија во Suggested, кој го отворив следниот пат, App Store. Со слични игри на таа, со игри сосема на другата страна на диапазонот. И све некако изгледаат како да се кураторски направени. Не се сигурно, алгоритам е 200%, ама само да ви кажам, ме натера да симнам уште 2-3 други игри, ме разбираш? Мислам дека за разлика што во Android никогаш немаше да се деси тоа. Во Android ќе се усикав overwhelmed од све што пробува да ми продаде. У Search која пишуеш не ти ги дава работите, не ти ги аутофилот, не работи. И на iOS не ти ги дава, и на iOS не ти ги дава. Тоа е голема. Мислам дека Боба е грешка која рече дека ист принцип е за да ти ги авторизираат и да ти ги пуштат игрите на двете платформи. На iOS е многу по-ригорозно, многу по-строго и многу повеќе време треба за да ти ги одобрат, да знаеш. Не за джаба еден куп апликации кои што не ти излезат на Store. Исто е прво процесот за двете платформи, небитно. Не. Само што е по-комплицирано за Apple, пер 3 години правим игри за мобилни значи, телефони. Значи да знаеш дека многу по-ригорозни се апликациите и филтерот на не, бе, не, Apple. Коц. Нема врска, само ти кажам дека на Android може би тоа правило важило кога бил млад шопот и многу луѓе можеле тамо да најдат safe haven, а да испробаат апликација што е недовршена и така натака. Во последно време, тоа значи во последниве 3-4 години, процесот на ревју е ист, зборам, као requirements-от на Android за некои работи се помали, ама ревјуто е тоа и трае скоро исто време. Единствената работа што е комплицирана за Android, например, на iOS, може само единствената разлика во начинот на кој што се апруваат апликациите е во тоа дека за воопшто да можеш да ја направиш ти апликацијата, веќе мораш да имаш регистриран акаунт кој што има добиено код за таа апликација да може да се пушти од девелопер страна. И за некои работи... А во Android можеш вили-нили да го правиш сами. Адхок работи се многу потешки на iOS да ги плакото, пошто мораш да имаш код за да биде веќе регистрирана на некаков начин таа апликација која што вако. Само тоа е разликата, ме разбираш? И што така има на некои работи... Master Exploder 6, хвала ти многу. Хвала ти, пријателю. Исто така за некои работи, точно дека треба да чекаш approval вистинскиот човек на Apple Store сима, за нешто што не треба да го чекаш на Android. Android нема да ти вратат никогаш. За Android нема да се деси... Има работи за кои не се дешава тоа да, ама дека е толку многу по... Не, е си пазат едните и другите. Да, доволно е. Ама пазат едните и другите. Значи, рачунај дека самиот момент и факт дека на Google Play Store имаш вируси.
вируси. Да бе, добро, да, управо си, да. Кои што ќе ти се инсталираат и ќе ти стават бунди и пениси да ти искачаат кога ќе го отклучиш телефонот, ја завршува целата дискусија во однос на сторовите. За тоа да. Можеме да кажеме дека си оправо 100% што го збориш. Да. Дефинитивно. А не знам колку често се случува сега во последно време, ама порано се случуваше многу почесто. Види, тоа не е вирус, тоа е на пример моментот дека се случи жена ми Симиња закупува првата Android телефон и Симиња Airbnb апликација. Значи, Google Play Store дозволил да се стави апликација која што има слична, значи, многу слична икона како официјалната Airbnb апликација. Боја, големина на букви може би била помала и она си инсталирала. И апликацијата најлегитимно ти вика, ако инсталираш ова, јас, браче, ќе ти давам тебе содржини и информации за реклами. Во превод има да те утепам од банери и све. И они, брат, го гледаат тоа, односно, пардон, не го гледаат тоа, и ја одобруваат апликацијата и ти у истиот момент се осеќаш незаштитен. Прво, не знам од кај доаѓа тоа, од кај да знам што е инсталирано. Така да, тоа не е здрав, тоа не е здрав, здрава околина и екосистем. Тоа дали може да се направи на iOS, не знам точно, дали можеш да ги заебеш така со иста икона, за игри, например, и за тестирање и за ставање на игри, можеш, ама за апликации full blown, не знам, ама ти викам, за игри можеш, можеш да ги смениш малце и да е различна од предходната или различна од конкуренцијата, или пошто го прават тоа луѓе. Да, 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 ама ако не отвори никој диспют, тоа си поминуе. Имаше сега една, свагаеш. Имаше сега една еден фейл кој што дозволи апликација на за тредување со биткоини да им помине на Apple и некој дечко наводно си ја има изгубено целата животна заштита. Многу не е жал за тоа. Што ни беше темата за денес? Слушај, само малку. Стигнав до една меме, до еден податок дека пример, не знам, 2014-15 година имало турнир во StarCraft. Прво место победник бил 500 евра, второ место бил 300 евра. Ама го видовме тоа сите, што 5 биткоина, ама не. Прво, не 5. Трето, четврто, на пето, шесто и седмо место 25 биткоина по човек. Ама добро шо, тоа се 10 евро во тоа време. Сега се 6000 евро. Ма никој не ги чувал до сега. Тие филмови и муавети, брат, ја да знаев на времето. Абе, тоа... јас ги чував, да знаеш. Абе, шо, ако си ги чувал, замисли, кога беше биткоинот, не, пази ова. Ти дава... Дай му тогаш, треба да му дајме 6000 евро, чим ќе ги чуваше. Случајно, јас осекам ограбен за 6000 евро. Чекај, случајно ти даваат така биткоини што коштаат 5 долари, така 25 биткоини во тоа време. И цената на биткоинот од еднаш станува 100 долари по коин. Нема ги продаеш? Нема. Е, добро. Темата на вечерва. Темата на вечерва, дечки, највлијателни игри во историјата на геймингот, тоа е последниве 40 години. Yeah! Ајде, доктори! Одма да ви кажеме, значи моментално да ви кажеме дека нема да збориме за сите највлијателни игри во историјата на геймингот, па што има гарант едно 150 на игри што мора да се спомнат и гарант некоја од игрите што вие мислите дека е, не знам, нема да кажеме. Меѓу судиме на тоа, секој од нас да каже по некоја од игрите него што му направиле таков филм, а и исто време било и одлучувачки фактор за промена на курсот на целата индустрија, така да, како тоа најава, одма, брат, дисклемер, епска. Дисклемер одма, значи, епска, да, најава, ке биде после, аха, не ја кажавте ова од Nintendo, шо... да, не ја кажав. Гораст, те молам, брат, извади ја таа глупата игра. Капа и кажи на која игра. Абе, срам да ти е. Почнете вие со вашите, пошто јас една игра имам тука, што е за мене... овако, така да голем дел од игрите вие сте ги. Ја почнам со една, ја ги почнам. Добро, ајде. Half-Life. Браво бе, Данко. На прва лопта... Од кај ти текна, обички? На прва лопта, вака, ја ги кажем Half-Life, пошто Half-Life не само што беше првата игра која што имаше на тој начин структурирана приказна, која што имаше толку NPC-а со voice acting, што ги имаше еден од најменталните стартови на видеоигри ever, онака, геймбрейкинг. Замисли, можеш да замислиш како би се осетил да правиш first person shooter пред да го видиш демото за Half-Life.
И кога ти го видиш демото за Half-Life, свекаш дека све што си правил до тој момент е джабе, пошто и да извадиш играта, никој нема да го боли курза незе, заради тоа што го видале демото за Half-Life, веќе тоа ти што го правиш е треш. Не постои. Не е джабе. Не го интересира никој, пошто го видале демото за Half-Life и знаат што значи да биде да играш вистински first person игра. Вистинска онака. Ја не се слагам со ова, извин. И у, таков... тоа, у тоа време кога излезе Half-Life на сцена, веќе имаше етаблирано доста first person шутер игри кои беа лудило. Као, например, Quake Arena. Пример. Не знам. Вака лудило? Вака лудило? А, не, не, не. Сите вие voice actingzi, актови, не, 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 карактери. Не, правам обет. Правам обет на игри што веќе има своја плеер база која беше вокална у светот, да, јаки, шутери, со да, турнири да, да. У три града у Америка за 500 долари, со свагаш. Ама, многу, многу битно за Half-Life според мене е а, тоа што го направија со епизодите у двојката и в, по, уште побитна работа се модовите што искочија од Half-Life, тоа е... Све искочи од Half-Life. Counter-Strike као најголемата и најјаката игра first person на сите времења, пошто до ден денеска ја гледаат милиони луѓе кои има турнир, и Team Fortress што е исто така абе, ако лудило... така гледаш, Бобо, чекай, извини секунда само, Day of Defeat, ако ти текнува, имаше Day of Defeat мод кој што беше Call имаше, of Duty. Имаше, што беше Medal of Honor, пред да искочат Medal of Honor и Call of Duty. Тоа мислам дека енджинот нивни, како е, како е структуиран, а, колку им дозволуваше... Fucking Korun, Day Hunger, човече, стварно, ви текне на Day Hunger. Пази колку многу слобода имале овде луѓето што ги правеле модовите и колку многу работи имало во овој енджин што успеале да направат игра како Counter-Strike, што е скрос различна од Half-Life. Као 100% реализам, ти текнуе други пушки, све, а колку добро дозволувало овој енджин, како, какво пукање има, каква физика, какви, знаеш, онака као mind-blowing, е, тоа се деси со Warcraft 3 и со Dota, што е една од тие игри, што го сменија целиот тек на, што из цел жанр на игри искочи од тоа, као арена, Divisions, да, од Defense of Divisions, што е само мод, замисли колку пред своето време бил енджинот и едиторот на Warcraft 3, пушти паци до такец, што дозволил да некој направи игра каде што херои се тепаат, па има скоринг систем, па има айтемизација, па има магии, па сите магии може да се твикуваат. Half-Life не воведе ништо посебно ново во мене, ако ме прашувате, во однос на, во однос на ниту геймплей, ниту приказна, ниту нешто, нешто кое што... Нешто кое што... Чекай, чекай, сега, јас ве слушам вас. Јас ве слушам вас. Ај, чекай, паци, врати Half-Life, те молам. Врати имаше го интрото, пушти го. Интрото, пушти го. Имаше многу епски, епски приказни у тоа време и многу епски, а, кажи го, игри и све и свашта. И тоа што излезе од Half-Life беше една многу јака приказна и многу јака стори и многу јаки карактери, да. Но според мене не е тоа брейктруто кое што го направи Half-Life. Најголемата, најголемата работа ја каже Боба. И тоа е можноста дека луѓето може да го користат едиторот неограничено за да прават модови. Ништо друго во Half-Life не е нешто кое што направи помак некаков огромен лево или десно. Имаше многу игри 3D, имаше многу интересни приказни, имаше многу интересни бе, игри со многу подобра графика. За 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 third person премиум. Кога искочи Half-Life, тебе чекај маце, чекај маце. First person, first person 98-ма ако не се лажам е Half-Life, така? Или не? Не знам која година е. 99-та. Која која година? 99-та мислам дека е. Кои се игрите на ова ниво направени? Мене тоа може сме заборајле, може јас сум заборел, ама значи, дечко, кои се игрите што возеа вака и што има вака физика? Quake 2 мислам дека беше и... слична, слична... Која година е Quake 2, кажи ми паци? Уф. Quake 2 ја пишува дека е 97 декември. А ова е? 98 ноември. 11 месеци. Ова кој е? Колку е? Една година? Да, една година. Графиката во Quake 2 е
значи светлосни години над Half-Life. Ако правиме муабет за квалитет на текстури, ако правиме муабет за приказна, ама не е битно тоа. Не, да кажем, не да, приказна, не е приказна. Каква структура е? Значи, целото како е направено, стави, Игорест. Дечки, Half-Life пакетот да цело е прави. Нема врска дека една индивидуална кажем, работа е најбоја значи, врска кажем, со Half-Life. Јас, например, не сум се поистоветил толку во Half-Life со приказната, со Гордон Фримен, со сите тие работи. Да, значи супер е, вози е, птен интересно, но најбитната работа беше можноста на едиторот. Исто така, за разлика од Half-Life, ако ја ставиме Warcraft 3 донесе нов геймплей, нова механика, донесе херои. Е, тоа е помак. Да не зборам дека они го дадоа својот едитор као компанија и Valve, и Blizzard, да го користат луѓето неограничено. Но Warcraft донесе нова механика, новина. Half-Life ништо посебно не донесе. Ама не, Half-Life донесе ништо, много работи, не си во право воопшто. Не донесе ново оружие, не донесе нова механика, не донесе новитет некој кој знае каков во играта како игра. Се знаеш, одиш горе, доле, лево, десно, дури не сум сигурен дали имаш и граплин хук уопште во играва, разбираш, нешто што кое после тоа стана хит во многу игри. Така да, да, играта има многу влијание во светот, има многу многу луѓе се инспирираат од нејзе благодарение на интересната прича, на целата таа кажи го дешавка околу нејзе, но дека тоа е најбитниот дел, не. Според забораваш мене, многу битен факт. Half-Life е директна инспирација за франшизи како BioShock, како сваѓаш такви работи. Тоа, дека е луѓето, инспирација. Не, ама луѓето си го кажуваат сами, као нивните креатори го кажуваат тоа, затоа што една од тие игрите... Ако не било Half-Life, ке било друга, не, брат. Не, нема да била друга. Во моментов е Half-Life. Тоа е фактичката ситуација. Исто како во моментов е Dota. Модот на Warcraft 3 Dota го измисли некој човек тамо заедно со неговите другари да смени историјата комплетно на геймингот со тоа што од тој мод во 2019 еве година ќе земе имаше турнир од 30 кусур милиони. Тоа е едиторот. Као цел испорт. Ама тоа е визионерот. Полека коц. Тоа е визијата на девелоперите и на фирмата. Тоа го продаваме ние. Дека ќе го даде. А не играта како игра. Не. Рачунеја вака. Кога излегуваа порано тие игри, беа толку многу добри и имаа толку многу добри алатки за девелопмент, подобри од другите и се инспирираше од тоа се направи едиторот во тие игри. Така, полесен начин да луѓето ги користат нивните асети за да направат некакви гейм модови. Тоа е само по себе, ама тоа е гениалноста на што ја носи играта со себе. Он ти вика овака и изгледа светот, ја што го креирав. Еве ти сеја едитор, креирај тој свој свет. Не разбираш? Јасно ми е што ми зборите, што пробувате да ми продаете вие. Ама не ти продаваме, тоа е факт. Не е селинг поинтот во за дискусијава. Значи не е селинг поинтот за дискусијава. Нема субјективност во мојата бегот. Као објективно пер, двете игри имаат... Значи, дечки, селинг поинтот е дека се појавија едни фаци, направија мод од играта, кој што ја наджива играта како игра, а кој што наджива, кој што благодарение на модот на играта стана цело движење, односно стана стор, настана продавница, првата сериозна гейминг продавница настана благодарение на модот во Half-Life. Не за Half-Life. Half-Life никад немаше да донесе, ниту пак донесе доволно кеш за да се крене Steam. Half-Life не. Модот за Half-Life да. Само тоа. Преминуваме секој, на друга игра. Секој чест за играта, за разлика од Ворка, по што спомна, која што донесе нова механика, која што и текако, може би проблемот е таму што они не продолжија да ја шират таа работа. Но, беше инспирација за друга работа. Ја проширија доволно, си направи експанзија, си направи... Некако што знаат EA. Остај го, нека си го докопа гробото, стај го, природниот тек, Blizzard го направи најприродното нешто на светот. Прво, ги остаи луѓето да креираат на нивната игра и скочија Tower Defense и така натака. Прво ми украдоа и безобразно им ја собраа. И после тоа рекоа, нема везе, истите тие, што направија од мод за Half-Life, кеш. Али нема врска.
Half-Life го донесе тоа што го донесе. Не го разбрав, најискрено, ама не е ни толку битно. Побитно е дека има и други игри, као, например, после излегувањето на GTA 3 као игра, никогаш више open world игрите и third person игрите не беа исти. Значи, то пред тоа игрите изгледа и сите беа малте не на исти терк направени, као големи коридори, glorified направени со кутии, со текстури, со заебанци, и ти се движиш само тамо и ги правиш само тие работи што мора ги правиш, и све е врзано во врска со тие работи во играта. Нема никакви филери, нема никакви сайд квестови, нема или има многу малку, тие се резервирани за RPG игри, за многу што е по-другачи драйвер, жанр. Осен што е украдува драйвер и ја направија добра да е, другото све е кул. Се е тачно што го збориш. Не разбирам, што украли од драйвер? Осен оваа игра, само што игра е на поголемо ниво, безобразно. Оваа игра е 100% е оригинална игра и е природна револуција. Не, е 100% на... GTA Cats. Оригинална игра, што пошто? Да, па што е? Што е? Чекај. Што е? Што е превземено? GTA 3-ката е тоа што исто World of Warcraft што го направи, разбираш? Зема еден тон, ствари што други игри ги прават. Добро, кои се мидиокър? Другите игри? Сакаме да ми ги кажете вие мене. Драйвер. Другите игри, кои се? Не е првата трпрсен игра, не е првата возечка игра, не е првата пукачка игра. Драйвер, имаш мисии. Као, предходно имало много игри. Само ова е првата игра, ще ги спая сите работи. Не. Полека бе, коя друга игра пред GTA 3 ја има оваа структура и овие механики во една игра? Да, драйвер, имаш сите мисии, имаш вожња, имаш различни коли. Значи имаш основата и корот кој што го гледаме во текот. Тоа не е корот, тоа не е корот. Тоа. А што е корот, корот да, многу ме интересира. Во GTA не е возењето, во корот. Не е возењето, во GTA е приказната. Возење уз мисии. Не те разбирам. Свано не те разбирам. Онака не можете да споредите GTA 3 и Driver никако. Не споредуваме. Не можеш Need for Speed, Need for Speed и Driver. Можеш да ги споредиш. Need for Speed и Driver. Као, Need the answer, Speed, кете, начекам, почна, брат, кај си кај живееш. Ше те почна, пам. А Driver го направи малку по-добро, па шо му стави квест структура. А? Кое те ше? Али сакам да кажам дека после GTA 3 една година излезе GTA Vice City, каде шо ги имаш еднели истите работи на стероиди, плюс со саундтраци, со радија, со милиарда фори околу геймплејот, и до ден денеска имаме GTA 5, што е онака у тој жанр толку непобедена игра, што онака не е возможно. Никој не и се доближи. Пробаа Saints Row, пробаа, не знам, Crackdown, пробаа милиарда клонови, ама... Инспирираа милиарда клонови, инспирираа начин на кој се раскажуваат приказни, колку буџети се трошат на игри, voice актери какви се взимаат, не заборавајте дека у GTA игриве, као Vice City, какво глумат холивудски актери, онакви A-клас. Значи, не знам, тоа геш, онака, ментално, Семио Дел Джексон, тек не. Така да, тој начин на правење игри, они го направи од 2001 година. Немаше толку високо буџетни, така скоцкани игри, кај што секоја механика работи на исто ниво. Сите други игри, како имаат возење, имаат возење затоа што тури го да има, не затоа што е најболје. Овде е све толку добро и све толку добро организирано и направено, што до ден денеска имаме онака ултра мега гига франшиза, Just Cause, Маскоз, не знам, милиарда игри скочи инспирирани од GTA. У последниве, не знам, 25 години. 20, whatever, колко е. Мислам дека е многу битна игра. Дефинитивно. GTA саундтрак е сам по себе многу, многу битна работа. Као, знаеш, онака како делови од играта се многу битни. Карактери до ден денеска, CJ, San Andreas причи, не знам. Мислам дека, може би, не е толку револуционерна као Super Mario, што... Нели, е основа на... Не бе, единствената игра која што го има... Далинско, 5 gifted subs, фала ви много Далинско. Ооо, пријателю! Е, ова е нешто за... Ова е заради... Бујака, шааа! Ова е заради тоа, вистината пред се, ја кажав конечно,
И за Half-Life, и за GTA 3. Ајде, хит ми со следна игра. Окей, јас... Сега ти треба да ни кажеш. Не, не, горас, горас. Не, паци е сега, паци е! Паци! Добро, нема да допрам DayZ, бидејќи мислам дека не беше баш исполирана, ама следното најдобро нешто за Battle Royale игрите е H1Z1. И мислам дека оваа игра ги натера сите да видат дека овој мод продава ствари. Така е. И... Така ова е точно што го збори паци, а не тоа глупостите на Боби на Данко. И дека многу малце фали за да се добие добар вајб. И наравно нели искочи PUBG, што е едно од најреалните нели Battle Royales, па после нели има Call of Duty се извади. Не, знаеш како пат се извини брат, ама Arma Battle Royale Player Unknown, така. Прави Battle Royale мод на Arma. Како се викаше тој мод на Arma? Тој мод е тој мод е многу, многу подобар од геймплејот што го вади H1Z1, ама H1Z1 пробува да ја направи истата работа што ја направи LOL, а тоа е да попуни празнина у период кога модот е многу комплицирано да го играш, пошто треба да инсталираш оригиналната игра, па да си мијаш мапи, па да бараш сервери, па кои сервери се A-listed, кои се white-listed, кои се whatever, и да се замараш. Овие тоа свети го ставија у видеоигра, ама е инспирирана од модот. Да, но многу после тоа. А како се викаше Бобо на играта што игра со војниците во Не знам со која со Арма, не, не беше Арма. Не, Rainbow Shield игра, Rainbow Six игравме тоа. Не, баш онаква пукачка кај што ти треба нели да поминеш тренинг за да добиеш снајпер. Баш онака real insurgency. Немам поема. Тоа Arma било некое... Фик, еден нов subscriber. Ајде, добре, дојде друга Arma. Ајде, фик one, пријатели, добре, дојде. Arma не направи ништо. Arma е само шутер симулација. Нема ништо направено. Модот беше многу битен. И Player Unknown, пеер шо го турија у PUBG, шо го смени. PUBG е... Не знам, пеер. Не можеш да кажеш за H1Z1 паци дека има сменето. Сори, брат, не, ама стварно мислам дека... Не. H1Z1 е сменето. Извини, управо е. H1Z1 ја донесе, Battle Royale-от до публика... У клиент, никад... на клиент, на Play Game. Публика, само Play Game. До публика која што никад у живот не сакаше да земе да игра Arma, пошто е ружна. Толку. И ова беше така првата е, игра која така што донесе така приемчив продукт, приемчива салата, торта, скара, за да може да ја изеде секој, па макар и да ја проба. Од концепт до изглед. Но заеба работа, кај што лошиот менеджмент си го направи. Ама не само лошиот менеджмент. Но како игра... Кор играта не е доволно добра, Гоц, мораш да сватиш. Да имаше добар менеджмент, по-добра да ги води. Игра значи, не, да имаше, брат, они... Значи многу долго не се осетија, односно прекасно се осетија загрозени. Они долго време не беа загрозени точно, и беа со полуфункционална игра, беа на врвот и единствени. И играта се купуваше. Ја мислам дека Early Access како поим да се продава почна од H1Z1. Предходно не имаше претходно, имаше. Епа Дейзи беше претходно. За мене брат Early Access игра која што беше како земи Early Access и се исплати беше ова. И ја земав и сватив дека сум се заебал. Значи Battle Royale-от беше многу интересно дека го пробаа у неколку игри. Прво го пробаа у Arma мод, па го пробаа у Дейзи со тие едни турнири што ги правеа специјално како преживување плюс степање у поени, што беше популарно, ама само у тоа некој комјунити, ниш комјунити. И после тоа H1Z1 не извадија игра што беше стриктно Battle Royale, него беше само Survival, па во Survival-от додадоа Battle Royale мод, инспирирани од ова што го прават PlayerUnknown и компанија на Arma. Ама LOL го направи тоа и успеа пакетот да биде една од највлијателните игри во гейминг индустријата ever. Ама пакетот не можеме да кажеме... Игра, да, е... не можеме да кажеме дека сменила нешто. Може би сменила во конкретна бизнес модел, во поглед на... Да играат, популаризирала игра, да играат, брат, како не сменила... Не, човече. Ама PUBG тоа истото го направи после 3 месеца, свагаш. Они ја развивале PUBG у меѓу време, ама не разбираш. Ама после...
после 3 месеца. Не бе, кош. Ей, Фики, фала ти много за subscribe са ти еркец. Не е така. Играта, играта не направила доволно. PUBG си направи това, що трябваше за Battle Royale система. Много горе, горе сме го пропуснали. Го видохме, го сборехме, да не добър ден, добър ден. Го сборехме. Кажи? Хайден Зейден е Defense of the Ancients 1.24. Значи това е, се прави иде ова, мапата трябва нели да се поработи, карактерите може би система да се смени. PUBG е оно Dota 7.24. Да, къде? Dota на OS, да, да, да. Ама, да, да. Ама кога гледаш назад, Хайден Зейден имаше ама, добър... Чекай сега, чекай малце. Чекай мало, чекай мало. Пак я кажем. За Hunter и за Dota ги признавме као модови, мораме да го признаем и PlayerUnknown Battle Royale от на Arma. И та го рачунаме за първ. Значи, за добра свиня нема лоша помия, бре. Metroid е едно от милените игри на другар ми Данко и начинот на кой таа игра се игра, т.е. што све носи со себе до ден ов денешен е енормна инспирација на милиарда, милиарда гениални игри, као не знам, кои се? Која е најдобра? Hollow Knight? Пример? Па брат, Dark Souls файда. Dark Souls? Да, Dark Souls файда е најдобрата игра од добрите игри. Окей, окей, да. Ова е, уствари, онаква првата игра која што стварно поставува некакви правила за како се дизайнира open world. На како се гейта контент, да не можеш да стигнеш до некаде, ама да ти остане во сеќавање дека можеш да се вратиш таму. Не е линеарна игра, кашо како на флиперски игри, кашо починеш од лево и идеш кон десно игри, на крајот од десното има еден бос, го тепаш него и после тоа лоудинг скрин, па уште еднаш од лево кон десно идеме. Некаде од десно кон лево, ако сакаме спајси тапок играш Punisher, ама ме свега што секогаш ви кажам. Ова беше првата игра која што стварно многу фраерски, може би не е првата која што го има направено, ама која што го има направено на со толкав комерцијален успех, дефинитивно на тоа да можеш да отидеш до некаде, па да се вратиш, па чекай, немам дабл джамп, ке се вратам таму, од кој ќе го земам дабл джампот и светот, што веќе си го преживеал, му се враќаш назад и ти се отвараат уште толку многу патишта напред. Што е постулат на многу добри игри. Значи, не е само на игри као Castlevania, т.е. Metroidvania, жанрот, што се инхерентно како Hollow Knight и така натаму. Да, многу е јако дека целиот жанр до ден денеска после 40 години се вика Metroidvania. Само да. Ради тоа дека прв пат 99,9% и 102% од луѓето имаат видено игра каде што освен тоа што одиш лево кон десно, можеш да одиш и доле и нагоре и да отвараш милиарда простори. И тоа е... консистентен прогрес имаш на карактерот кој ги земеш бомбите, имаш толку бомби, се знаеш кај има бомба секогаш. Буквално го учиш светот. Што да. не е карактеристично за игри до тогаш. Предходно апгрейд. Жанрот се вика Metroidvania, да. Тоа што во Symphony of the Night прв пат на PlayStation 5 се ствари стварно на многу високо ниво се доведува овај, се поставува како стейпл дека да, сега веќе е жанр некаков конкретен. Ама начинот на кој што оваа игра ги има инспирирано многу игри. Значи, се што е open-ended action game из историја може комотно да каже дека една од инспирациите му е Metroid. Ова е таква игра. Мислам, дури во левел структурата Бокосан, на моменталните... Фала ти, другарче. Дури во левел структурата на сегашните roguelike игри као Dead Cells, као такви, сепак левел дизајнот од овие игри уште се прати и се почитува и се употребува и се напредува. Тоа е онака мал милион игри би до ден денеска сме играле што ги користат истите правила као Metroid пред 40 години. И може слободно да се каже дека благодарение на оваа игра многу инди студија се уште постојат и можат да прават тоа што стварно сакаат да го прават заради тоа што има директна инспирација некако. Мислам дека имаше неколку години поред каде што Metroidvania беше стейпл, кога кажеш инди игра, аха, уште една Metroidvania прават. Као сите праја, нема шанси да не преш, уште искачаат секојдневно, така да нема што поише се збори. Да, Марио ја спомнавме преска. Мора да се спомене уште еднаш. Супер Марио е понака игра која е
Најверојатно д инспирацијата и д лекцијата која е во прашање гейм дизајн и игри како треба да се прават и колку треба да се забавни, како да се пејсат и како да се прават секрет нивоа и како се прави интересен джамп, како се прават интересни пауерапс и така натака, пошто играта со буквално лево, десно и джамп отвора еден цел универзум со стотици левели кој знае колку милиарди копии продадени до денеска. Дури Марио успеваат да направат комплетен реинвамп на формулата за тоа. Кипа и спил, фала ти. Фала ти, за тоа, пати, како треба... Пати, најдија таја самогорската игра, шо е барат учат да ја видим, извини, Бог. Ја зборевме оддамна. Мислам дека некој Бобо, мислам дека ја добро, можеме да ја пуштиме пак да. Нема сега, да. Бобо, извини. Муаветот ми беше дека Nintendo, освен тоа што ја имаат направено или Super Mario па Super Mario Bros, па додавање на милиарда работи како се растеше играта низ годините, нели имаше и RPG, имаше и логички игри, имаше и секакви, најбитно франшиза ја развива. Многу битен момент што мора да се спомене Mario 64 на Nintendo 64, тоест првото правење на ваква игра во 3D простор, првото успешно и до ден денеска лектира како се прави ваква игра во 3D простор. До ден денес имаме видено мал милион инспирирани игри од Mario 64 и да не правим муавет дека овие новиве Galaxies, не знам, Odyssey и така натака се онака биле конкуренти или добиле игра на годината ever. Значи тоа нема се нема врска тоа, брат. Марио е првиот онаков ултимативен познат видео гейм карактер што као на многу различни начини оваа игра е влијателна. Не е само во однос на левел дизајнот дека прва 3D игра била или што е да било. Као па добро, ова да. Ова е од оние игри кои што сите знаат. Таксиста да прашаш знае за Супер Марио. Значи нема шанси никој да не знае за Супер Марио, нема шанси да као познато е ова е као не знам како Coca-Cola е. Знаеш, Coca-Cola знаат сите, секаде и во Северна Кореја да отидеш знаат за Coca-Cola. Сигурен сум дека и во Северна Кореја знаат за fucking Марио, разбираш? До тој степен трансценда све за нема зошто. Идиотот двапати губи ништо. Да, и ја примотам ако говорите. И ова не е онаква една игра, е имало тркачки игри, имало пуцачки игри, имало party games, имало како ако има универзум, ова е универзумот, разбираш, како то ова е тоа. Да, исто така е многу битно да се каже дека Марио, што кажа сега Данко, имало вакви, имало такви игри, например, како ја земеме само Марио Карт као игра, е исто така и ненормална инспирација за илјадници игри аркадни со возење, за тоа како се прави забава само со буквално идење лево и десно. Толку. Секогаш најдобрите гейм дизајнери правеле Марио игри, секогаш најдобрите гейм дизајнери правеле Марио игри. Немало грешка тука на тоа. Најдобрите левел дизајнери сите сакаат at one point потено да работат на некоја Марио игра. Марио игра, да. Тоа е. Оној моментот на тоа што знаеме сите дека нема да работиме на Марио игра пошто не знаеме јапонски така натаму, најблиското што можеме си го замислиме е да имам игра за Nintendo, разбираш? Само заради Марио. Пошто Марио е толку јака игра. Најголемиот проблем дека нема да работите на Марио го најде Дане во јапонскиот јазик. Апсолутно, брат. Во тоталното незнаење. Да, ова е дека... another level of gaming. Ке научиш, буквално... ве, Дане, ке научиш, ве, за тоа ли е работата, ве. Гоцке, кажеш ли или уште чуваш? Ја кажувам одма Quake 1 како, како момент во гейминг историјата и после Quake 1 многу работи. Е како не, брат, не пред исто. Quake има толку многу шутери, сите најбољи се тем. Зашо Quake да ти? За покачката, како тоа? Пред Quake имало толку само крадато Quake од претходните шутери да ти. Едно прашање само. Ниту зборам за секретот, да ништо, туку за една најбитна работа, тоа е дека Џон Кармак им представи на луѓето и на девелоперите можност да видат како непријателите и како може да се направи комплетен 3D свет без 2D маски. И тоа беше прво. И блазе тоа, дечкото им покаже, им го отвори кодот
им даде едитор да може да прават што сакат и да експортираат и да експериментираат и да прават. И меѓу другото, Half-Life е направена на Quake Engine, разбираш? Апсолутно. Ради тоа. Апсолутно е Half-Life направена на Quake Engine. Како Heavily Modified Quake Engine на Half-Life, разбираш? И тоа никад не го развавме што значи Heavily Modified, али дефинитивно е на Quake Engine, но онака како... Ова сериозно, Call of Duty е Quake Engine? Call of Duty, апсолутно. Call of Duty и Source, основите на Call of Duty и на Source се Quake и тоа е многу многу откачено што многу години после искачањето на Quake, нели тоа си растело енџинот, се развивал, станало све подобар, луѓе го модирале, правеле ово она, ама Call of Duty е една од the франшизите у светот, онака вау, е почетокот е Quake. Така да, тоа се ментални работи, тоа се работи шо... Пред... Не почетокот, е... Некој рече Doom, нешто имаше таму, Јанко Јадебуре го пишел ко Doom. Doom беше игра која што беше Wolfenstein на повисоко ниво и тоа Doom ја направи приказната добра, но не беше ништо револуционерно да речеш после ова... После не да се направи еден куп игри и сите се базира на тоа дека различен сетинг, различна приказна. Во оваа игра видовме како можеш да му пукнеш на непријателот во грб, како можеш да му избегаш од позади него, како може да се витка различно во зависи од тоа кај го пукаш, и сето тоа да го добиеш многу лесно. Не само. Е, Горост? Кој изгубивме, Горост? Да. Да. Добро. Многу е откачано да види у тоа време дека стварно не постоеше свет каде што непријателите се 3D модели кои имаат своја анимации, кои имаат special abilities, нели имаше претходно што имаат special abilities, ама да ги читаш од нивното движење, од тоа што се дешава во околината и така натака. Фиќе 97, фала ти многу за gifted sub. Фала ти, кралју, кралју, браво. Фала ви на сите денес кога што правите гифтови. Секоја чест, стварно, мислам, онака, горе ти падна маце интернетот, повторно ти падна интернетот, те поштуеме на крају, Горас, нешто ти го влече интернетот, ти прави проблеми. Не знам, не знам што е. Прекини да си минеш ствари го позадина, брат. Не, не, вчера го ресетирав у 6 саат са бајле, стана специално за да го ресетирам, ама ете, пак се прави. Ајде, да дајем уште еден гивауей, додека пред да продолжим. Ајде, може, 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 еве. Дај го ваму. Е, Горас, дојка ви прави гио, ја ќе ви кажам за една друга игра, што исто така малце значи, го смени текот на историјата. 2000 денари ваучер за Гоблин, да одите да си купите нешто, односно да си порачате онлайн и да добиете маичка персонализирана limited edition од Тје Мичо. Ајде. Рока. Нека завише. Пушти го централниот екран, паци малце надоле. Натре во рамката. Ево, го, Локи Смака, наша пријател! Лапај! Браво! Баш ми е мило. Пиши ни на dobif@gg.mk за да ти кажеме како да си ја земеш наградата. Односно, гивовејот. Играта што процедуралната генерација ја No Man's Sky направи разбирлив поим и отвори една врата у која почна да се продаваат инди студија на големи онакви паблишери за милиарди долари е Minecraft. Не, ја мислам дека чекај, мислам дека процедуралната генерација не е најјаката работа што има направена. Мислам дека може ова е би првата не, игра. Ама... Мислам дека е првата игра која што го има ставено и го има направено survival моментот staple. Прва секако, survival игра која што има толку многу mass appeal. Ама моментот на тоа, на сендбоксот што го имаат стајано, што сите го пробуваа претходно да го направат и имаше одредени лимитации, што од техничка перспектива, што од гейминг дизайн перспектива, овие успеа да го направат овој, да функционира. Овој, извинете, сам. Овој. Точно, успеа да го направи да функционира онака у 100%, значи, као па, сендбокс. Не функционираше игра. На почеток. Ова беше нака
Ова е дефиниција за early access. Ова е дефиниција за, овакво, за соло проект прајање и success. Ова е дефиниција за survival games како се прават. Сите основни правила на survival games од дека се најисполирани до тој момент, а нека се доведени на the bare minimum. Заради едноставността на играта која ги дизајнирал, него му дошло спонтано да ги направи работите да бидат толку едноставни и разбирливи. Комплексноста, нивото на комплексност што имаш играта од сам почеток. Ја се сеќавам Minecraft која ја игравме, некоја 0.2, 0.3 верзија, не беше уште нешто излезено. И направи апдейт. Направи апдейт, дечкото Redstone стави во играта. И тогаш уствари сфативме офен од другарче на електростудираше тогаш на факултет, и он кога почна да ни објаснува дека со Redstone што може да се прави, мозоците не експлодира. И наеднаш почна тоа што светот што го изградивме и што се преживувавме до тој момент, наеднаш почна врати сами да се отвараат. Логички порти, железници и срања, и луѓе почна компјутери да прават. И милиони луѓе почна... Игри во игри во игри. Почна да прават, имаше луѓе што правеа компјутери во битови, дечко што рачуна. Цели комјунити си имаше што го рекреира Lord of the Rings светот во Minecraft. Игра. Од силициум и од бронза и од овакво направија компјутер во битови. Цел Middle-earth го рекреира, ја не знам што е правеа real scale Star Trek бродови. Минус се погоди во истиот тој период YouTube да беше, и ова беше еден од работите што го направи YouTube Gaming толку голем. Minecraft канали да не беа YouTube Gaming, немаше да приближно толку голем. Така е. Приближно. Така е. PewDiePie немаше никад да постои. Така е. Live streaming светот ќе беше 10 пати поубав. Не, не. Многу работи ќе беа поразлични оваа игра да не постоеше. Значи ова како замисли колку само игри ради оваа игра се успешни. Terraria, Starbound, No Man's Sky, све, не знам како Daisy, Daisy, сите тие игри се искочени ради тоа што Minecraft го имаш успехот кој што го имаш. Да, модовите... детски изгледа, коцкасто е све, yeah. Срање, вау, не ми се верува. Не, една од да игрите у историјата на човечанството, не толку да, голема како Супер Марио што ја спомнавме предходно, ама игра што многу, многу сменил модерно ово време. Да. Све околу самата гейминг индустрија, као Fortnite истото го направи на многу друго ниво. Roblox, го направи... Roblox е последица на ова исто така. Тачно, тачно. Го направи геймингот да биде мейнстрим, ама Minecraft се користи како во образовни институции, како начин да им се објаснат и да им се визуализираат многу работи на деца Minecraft во развој. Со као... све. Секаде ја има Minecraft, без пари е, секаде можеш да играш и е за сите години. Значи не, ова е онака како, баш тоа, ги поминува, дефиниција, вака можам да го кажам, ова е дефиниција за стварно што све може една игра да постигне. Не како игра, туку како движење, како идеја позади тоа што се дешава. Да, дефинитивно, ако Dota, например, го покажува единството во гейминг комјунитито и тоа колку гейминг комјунитито може да држи една игра во живот и да ја прави мегаломански јака и не знам што, ова го покажува другиот оној дел, дека што све може една сама игра да направи. Braid беше таква игра, не смени толку многу во гейминг во самата технологија како се прават или не донесе ништо толку битно, ама направи една не се смени. Направи една ништо, многу да. Многу не ништо. Направи една многу, многу битна работа. Направи излезе игра што беше од независно студио, од луѓе што не се врзани со никаква корпорација, со ништо, и почна да продава милионски тиражи, т.е. да прави една интересна популаризација во светот, да го прави индито ин. И ама тоа... тука, Бобо, мора да ги спомнеш, не е само Брейд, извини, не се согласувам со тебе. Затоа што истовремено... Не му си извини, фаца, што Фез, те на тебе? Истовремено Фез и истовремено Супер Мидбой. Тие се трите игри у ствари кои што го направи ова за ти што збориш конкретно. Заради дека... што кој ти го гледаш и документарецот што го нели го обработува ова како тема на бумот, на идејата позади инди игри, инди девелопмент и целото тоа движење, се тие три игри кои што го дефинираат срањето. Мислам дека по самото тоа што Super Meat Boy е
во малце еден по-друг жанр кај што се бара екстра пресижен, пиксел перфект, не знам што, ова донесе една друга, друг начин на раскажување на приказна и многу интересно направи истите нивоа да ги играш по неколку пати, да ти бидат скрос различни и имаше квалитети своја. Ама пази, извини. Некако кликна у тоа комјунити на хардкор конзол геймери, каде што им кажа... Ама и Супер Митбо е игра преистата, само што на друга страна. Ово е направи некаква форма за наратив и за пазл гейминг in general. Супер Митбо на огромна врата врати спидранинг. Спидранинг не беше толкова актуелно пред Супер Митбо. Чим не се сложувате за работа, значи нема. Нема тука ништо. Тоа ти викам, трите игри сами по себе си направија. Фез беше... уметничко дело, ова беше неверојатно добар пазл гейм, а Супер Meat Boy беше онаква каталистот помеѓу тие две работи, кој шо ги имаше комерциалниот успех, сите сакат игра, знае дека е многу тешка. Крими Горгезам, 3 месеца, пријатели, фала ти, Аптен! И спидранинг, јас почнам да гледам спидранинг само заради тоа што Супер Meat Boy спидрановите ме привлекува у тоа комјунити. Мислам дека многу беше битно некој на американците да им продаде инди, многу. Ептен, онака. И дека Braid успеа тоа да го направи на тогашната платформа на Xbox Live, што поддржуваше, што беше единствена таква мейнстрим платформа, што поддржува. Сега сите го прават тоа и така треба да биде. Супер. Ама... Не, Microsoft са единствените што се уште го прават само тоа. Ништо друго. Microsoft од тогаш немаат ексклузива. Не, извинете, ама... От кога го имаат пуштено ствари Xbox Games Live Pass или како да се вика тоа сранје Live Arcade, пичке материне, од тогаш навака немаат добра ексклузива. Ама да, само мала дигресија. Значи, сите поддржуваа, само што Xbox даваше за 100 евра Game Development Kit и акаунт за да работи. Не, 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 не. Битно за инди луѓе. Што е поентата? Поентата беше дека го направија китот, значи, достапен, направија многу едноставно да можеш да им пристапиш. Пак имаше голем филтер, не можеше да ставаат луѓе. Ама предходно, на платформа како PlayStation Network, која е, кој знае, 250 милиона, кој знае кога 100 милиарди луѓе има, 100 или Xbox, да. А или на пример као Xbox платформата со у тоа време што имаше 60-70 милиона корисници и активни јузери, ти да направиш толку лесно да е да те допрат инди студија и да пласираат игри и да се деси еден цел бум у светот што се уште трае, инди студија сега стигнаа да се да бидат во конкуренција за игра на годината. Не за инди игра на годината, него за да игра на годината. Така да, ова има многу голема тежина само по себе. Та не е секако како Дота, не е како Майнкрафт, ни случајно како Супер Марио, ама Брейд си носи нешто со него у ова време. Okay, се врати да и Супер Мидо и Фез. Морам да и Супер Мидо и Фез, да. Dark Souls, Данко. Да. Ајде. Dark Souls е... Dark Souls, не Demon Souls? Demon Souls, Dark Souls, Souls. Не, Dark Souls е. Souls. Само Dark Souls, Souls е боље. Dark Souls е подобро, како пример, заради тоа што е прва што го добива комерцијални... Джвакни, пуски, джвакни, брат, късни си да ќе се угушиш. Да. Много сум гладен, јеби га, брат, цел ден денес ме ше правим. Ака, врачи, да, бе, да, не дека јадеше пред емисија, тоа нема никаква врска. Ама мора да јаде, мора да јаде, мора да јаде. Не, како беше, дека касни, порасни. Бохемијан Рапсод јадел, брат, се пофали со дека се натупани. Пекарски компир и салата. Брат. Ама вака, дојди вака, бреш. Е, па добро, брат, знаеш ли колко е една цела плескавица за Данко, не зајбај, брат. Па како оглавиш? Гарас желудникот мој е колку плескавицата, разбираш, не може да... Па тука е негде. Ајде, Дани, да. Бујром. Souls. Souls, Sekiro, Bloodborne, God of War. Има и поентово да збориме за ова. Сега сите комбати се како Souls. Жанр? Не, како никој не очекуваше кога се роди жанр. Се роди жанр од нигде никаде. Текно. И на почетокот беше такво. Ај, ненормални се овие, вака, овие игри, тешки, не знам си што види колко лошо изгледаат. И полека, некако успеа да се изгребе ова. Како стейпл на добри екшен геймс, што е најдобрата работа на свет. Многу едноставен пристап во однос на тоа што го направи за да биде толку уникатно, ама очигледно дека тоа им фалеше на луѓе.
конкретно на луѓето кои што беа научени да играат потешки игри од порано, им фалеше тој момент на... имаше едно меме на оние Ego Raptor во моментот кога Megaman туториот го сеја Megaman, Megaman! Now if you press X button you will be able to jump! Разбираш? И кога тоа беше најактуелно и сите се смеевме за како туторелите беа екстремно overbearing, ова го врати она старошколско дизајнирање на игри што треба да ги научиш играјќи ги. Не со милиарда туториали, не со милиарда катсинови, не со милиарда видеа, со такви работи, него преку добар геймплей и многу добар world building. Да, голем проблем се деси во гейминг индустријата после пост 2000-та, тамо негде 2001-2002, која почна више да се комерцијализира, да се комерцијализира све фул, многу почна да најверојатно така мислеа дека ќе донесат повеќе луѓе да играат игри и сигурно и успеа у тоа, да ги прават игрите супер лесни и easy to access, онака се поише и поише. И тоа доведе до еден момент кога игрите на PC и конзоли стана онака најлесното нешто и без никаков челендж. Дури и на нормал игрите што ги правеа, дури и на нормал кога difficulty кога бираш, сваќаш дека тоа е некое си difficulty што порано било ултра изи. Дојде до моментот каде што survival horror games како Dead Space имаа копче што кога ќе стиснеш ти кажуваш и кај да идеш. Кај да идеш, така е. Тоа е онака дебилно е, ретардирано е комплетно, разбираш, нема никаква поента и смисла. Не мислам дека е дебилно, мислам дека тоа беше жртва што мораше да се принесе затоа што игрите мораше да станат примамливи за повеќе широка публика. Само било лош дизајн заради тоа што сите го следеле возот, додека очигледно е дека постоело многу пазар за вакви работи, брат, чимова го направи тоа кој што го направи. Не, мислам дека се уште Souls игрите се чуваат као место за инспирација и се уште се дел на ниш публика на геймингот. Ако го земеме геймингот у глобала, можеме да кажеме дека Souls игрите се гледаат со еден многу висок респект за тоа како треба да изгледа Melee Combat, Combat in General и така натака, колку треба да биде све тајт, колку треба да биде добро, ама се уште се зима тоа, се упростува, па се става у God of War. Пример у God of War, сега може не у God of War, не адекватен пример. Убаво го кажа Блажо, сега у чат само што го пишам, многу убаво го пише. Сите сакаат да бидат Uncharted. Сите сакаат да бидат Uncharted и на крај испадна дека Uncharted е добро, ама и ова друго е добро. Ама да, добро. Не, гле. Uncharted е нешто што го продаваш на голема маса на луѓе, на широка маса, а Dark Souls е нешто што го негуваш и трошиш пари на него, ти си му мецена, така PlayStation е у моментов Медичи и му дава на Леонардо сега он да прави, да прави, да прави, за тек после X години се направи доволно критична маса и ова да стане као супер кул, најако у свет, сите играат Souls игри, сите разбираат што се Souls игри, сите ми ја јако думираат. Мислам дека се уште се у... Да, добија игра на годината, тоа е многу битно дека веќе овој тип на игри стигна да се... Лонча конзола со лонч тајтл беше Demon Souls Remastered. Не, тоа не значи ништо. Тоа може да значи милиарда други фактори, тоа може да значи дека таа игра била готова за тој момент, тоа значи дека во недостаток на игри... Да, дека играта може да покаже за конзолата. Никој не го негира тоа. Но, ќе го цитирам, ова прилика ќе искористам да го цитирам нашиот премиер, господин Зоран Заев, кога каже дека Europe is like a hot lady, which everyone wants to, you know, have it. It's same with Demon's Dark Souls. So, it's a very hot lady. Everyone wants to have it, but after a couple of tries, it says, fuck it, I don't want to play with you anymore. I'm going to play the ugly fun. Lady. Yes, the ugly lady. Fun. The ugly lady. Because lady. The ugly lady will, of course, will give something more fun to me. И истото е и со ова. Се уште Demon Souls, Dark Souls, кој сакаш Souls тип на игри, ако не знаеш во што влегуваш, шансите од 100 луѓе, 93 да си отидат се 100%. Кој рече дека не е така? Јас тоа што го викам само е дека изгледа има многу луѓе на кои што не им треба тоа. Ништо друго. Не, има многу луѓе, ама тој многу број за нас може би е многу, милион, два, пет. А за гейминг индустријата тоа е некоја маргина која мора да се обезбеди за таа игра да биде профитабилна.
додека Uncharted, пример сега, ко зиеме Uncharted, whatever, последната, Thief's End, ке рича публика енормно многу, Call of Duty. Call of Duty е онака као ова Warzone, не Warzone, него Modern Warfare. 50 милиона копии ќе продаде и ќе кошта 60 евра и ќе биде најлесната игра на свет и ќе ги убиеш сите у кампањата и не е проблем и аркадно ќе биде пукањето и нема да те замара и цел време ќе те држи за рука, ама ќе добие многу јак финансиски, значи, и комерцијален успех. Глебово, на пример, јас тргам од тоа дека никој во живот не сум, само една секунда, живот... само една секунда, вака, чисто само ако пошто збориме за бројки, чисто само за да споделиме некакви бројки во моментов. 11 милиони копии Dark Souls 3 статистичар се. Мора. Е, пошто збориме за бројки. Dark Souls 3. Што е Dark Souls 3, извини Данко? Dark Souls 3 само на Steam има продадено 11 милиони копии. Само на Steam. Одлично. Тоа е одлично. Така? Речеме дека има, дека имаш 11 милиони на PlayStation 4? И 11 милиони на Xbox. Така, да речеме дека од лека. Нема на Xbox толку, пошто на Xbox има помалку конзоли in general продадено, ама. Окей. Okay. Да речеме дека има 20 милиони копии. Ја би рекол, еве, да речеме дека има 30 милиони копии продадено. 30 нека бе. Дај му Јованке и нова дете. Дај му уште една медаља. Тоа се малку, малку копии. А кога излезе на играта? Не се малку, апсолутно не се малку. Мораме да видиме колку за Uncharted, за Dark Souls 3. Не, не, за Dark Souls 3 ми рече дека има 30 милиона копии. Кога излезе на играта и треба да се земе во обзир колку сейлс имало во тоа време, колку пати била на сейл, колку пати сега. Март 2016 година. Така, 5 години се, за 5 години. За 5 години, тоа е супер бројка. Значи, не викам не, ама ако земе дека Call of Duty излегла... Само на Steam. Да, да, ама ако земе дека Call of Duty после 6 месеца продажба. После само 6 месеци. Не 5 години, не 6 години, после само 6 месеци. Има успех од 2 милиарди долари за работка у пари. Много е голема разликата, ме свагаш. FIFA продава секоја година истата игра, со нова топка и трева, продаваат енормно многу, пошто значи, тие се игрите, значи, за масите. Пробуваме да објасниме за... зошто топлата вода е топла. Јасна, да, е да, дека, да, играта, да, е, јасна, квалитетна, така. Јасна е дека смени цел тек и јасно дека тоа е пип игра која што не е за било кој и најверојатно треба да остане така. Јас никогаш не сум кажал после first person shooter, еј, не ми се игра уште еден first person shooter. Или не сум кажал, еј, после платформер не ми се игра платформер. После Uncharted не ми се игра уште една ваков тип игра. После open world не сум рекол не сакам уште една. После Souls, односно после Souls па Sekiro, реков не. Значи мене, јас тврдам дека после години кои ќе напреднат AI-от, ќе се докаже и ќе има психијатри AI, ќе докаже дека сите луѓе кои што ги завршиле Dark Souls игрите не се или, добри. Имаат некаква нус појава во својот живот. Некаква психолошка дисторзија им се јавува отпосле. Играње Dark Souls игра е како раѓање на... Да, им пораснало уште еден тестис, пошто се прави мужи, брат. Е, тоа не, се не, мислам дека малце подлабоко им пораснало нешто. Е, може чувство да на самомржња, чувство на, на деструктивност, на, на страф од... Фала ви многу што го гледавте ова пост прво априлско издание на ГГТО МК. Кралеви, легенди, фала ви на сите шо останавте. Чекај, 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 уште еден гивовај, мора да го завршиме со гивовај. Имаме уште еден гивовај. Тоа сега да кажам. Дај два, Јованке. Дај, Јованке, уште еден. Дај, Јованке, уште еден, нек идат, нек идат, два. Сите, даваме дечки по повод, по повод 20 години Гоблин. Среќен роденден, Гоблин, да сте живи и здрави. 20 години се борите со нешто во кое што секогаш има шанса да излезете како лузери и гобитници, но фала Богу, издржувате и правите. Така да, секоја чест, лавовска даваме... борба е тоа да се баци, протне оваа култура. Баци, спушти го малце внатрешниот екран надоле, плиз. Добро. Значи, лавовски се борат оваа субкултура. Лейн Купер! Тако е! Значи... Фала ви за тоа што го правите со години, ние можеме вака да ви се одолжиме во овој момент. Виктор Георгиев, Самуел Петрески и Скарфейс Трајчевски се најагите луѓе на целиот универзум. Не, не се најагите, ама многу се. Не, најаги се, знае зашо? Затоа што секој ден можеш да отидеш у Гоблин и да кажеш, еј, дички, ја не знам како си игра Magic или whatever. Може ли некој да ми објасни и ќе ти објаснат?
И ке седна да игра, прашили, не да дали знае некој, ако е во чат или тука случајно, дали е 20 години од гаражата или 20 години од продавницата? Од гаражата. Пошто они работеа и во гаражата. Од гаражата е, 100%. Најверојатно од гаражата, брат. Толку сме стари, е, значи, толку сме стари. Лейн Купер и Локи СМК и првиот не ми текна кога беше, пишете мејл на dobifet.gg.mk за да ви кажам како можете да си го подигнете вашиот ваучер и да си купите нешто од Goblin. Значи, веќе тоа може да биде board game и да добиете маичка limited edition направена од еден единствен Тхемичо од продавницата. 20. Од продавницата, еве, од продавницата е. Значи, 20 и више, а? Поише, Goblin сигурно на две години предходно беше. Јас знам дека од која затворија гаражата. Не го усерувајте моментот сега. Гледаш, ако од која, па кажуе сам, сам кажуе болутот е у чат. Од која, од која затворија. Гаражата која ја оставија ја земавме јас, Симон и Марко Манев. А они ја отворија продавницата. Поише години имаше гаражата. Гаражата? Игравме Dungeons and Dragons. Ја мислев 20 години имате продавница. 20 години имаат продавница. Многу сме стари. Многу сме стари. Многу сме стари, тоа ти спорам. Како сега се сеќавам, татко ми се врати од работа. Татко ми слушал на радио нешто дека се дешава со карти. И ми вика, ајде идеме да купиме слушав нешто ово. Не викам, ја ги знам, знам кај се дешава тоа. Значи, веќе знаев. Отидовме таму, земавме два шпила, еве ги тука ми се уште. Еј, чекај малце. Чекај, чекај. Чекај. Јас сум ги. Кај преживуваат карти 20 години. Е, ако прави више носталгија, стој. Чекај, ги имам, ги имам. Е, стој, стој. Еве го. Во, имаш ти некој дек, бе? Еве го. Ова го купи. Ја не играм Magic. Елиника, капо да шкопија да Григоре на фиге е. Значи ова беше тоа што го купивме со татко ми прво и дојдовме дома, му објаснив како се игра, стана и рече: "Пу да ти евам за џабе фрлени пари да ти евам парите да ти евам." Овие две и книги тука заврши све. Овие две книги ги имам купено од гаражата Goblin пред кој знае колку години. Значи онака како стварно не знам пред кој знае колку години. Пази, не се ни отворени овие. Од толку што досадно не било. Се живи и здрави и така натаму. Овие две книги ми се таму купени. Нема да дознаам никогаш во животот каде ми се минијатурите, најверојатно. Имам некои ливчиња сум пишувал внатре, гледај. Кој знае што? Имам тука карактер шитови останати од тоа време, сигурно. Ајде ги отворам. Гледаш како, гледаш како фенси сум бил. Значи сум си го чувал кесето внатре. А, јакичко. Чекај. Имам негде, имам негде шпил еден останат. А, не, пардон, и овие се отворени, само од кесето е кој што треба. Ама не можам да се сетам кој е. И да, Самуел, Самуел и Виджи беа цареви, ние дадоа гаражата ние да продолжиме D&D да играме од днес. Мислам дека в година и пол, две. После тоа е државме гаражата. А ја бе цар да му шипнам на Виджи Xbox-от. Се менјавме со Симон, кој ќе платя на бабичката. Се менјавме со Симон, кој ќе иде со бабичката да ѝ платя овакво, кирија. Многу јаки моменти, толку влијателно добри борд геймови и карти и минијатури и заебанци и значи ова, исто ова, така супер комјунити е Goblin. Не ги отворај тие гоци, ги имаш го отворено, не ги отворено. Отворени се имаме некои бројчи, не знам што се. Дема врска, дечки, фала и многу што не гледавте, честитете им на Goblin, одете, почастете се и земете си маечка, внимавајте на мерките, дечки, внимавајте на часовите, немојте да лапате казни, не вреди да се лапа казна, а вреди да се остане жив и здрав и обавезно, обавезно. Много е битно, много е битно да ви кажеме фала денеска на сите што не гледавте не и на стотрека, што на направивте, гифтет. Гифтет сабови, фала ви што го помагате комјунитито. Се поште. Да присобереме некој динар, помоќи ќе направиме некој добар giveaway. Не, сигурно тоа, да направиме giveaway. Да, тоа, ама, да, да собереме некој динар. Оваа година е тешка за сите, така да тоа е тоа. Само спреми ми пакетче таму board game-ови, доаѓам да земам и маечки вакво за секоја 2000 денари по една маечка добивам, така? Па ако си ги исцепкаш, брат, да. А дечки, чувајте се, пазете се, ве молам, значи воздржете се од било какви непотребни искачања, шетања, здружувања, знам дека ви фали. Господа, вие на помош. Ми фали и нас, но верувате дека не вреди сега да се драпаме и да покажуваме колку сме храбри, колку сме rebels. Уште малце, почна вакцинирање, уште малце ќе заврши. Се гледа крајот на пиздаријава, ве молам бидете присутни.
Ве да, молам, да, размислете да, за вакцинација, затоа што јас лично, значи ова не е став на Джиджи, јас лично како Гора Светковски сметам дека единствен излез од оваа криза е да се вакцинираат што повеќе. Не постои ја... друго на универзумот. Да, така не, да ете. Стримови во локдаун може да има, ке ако посебно сега пошто е 8 часот. Мислам дека нема да има локдаун. Не ветуваме за редовно како што беше лани, ама дефинитивно да. Се прави стримче од време на време може да се скрчка. Излегува за месец дена, за месец дена Returnal. Јас сериозно сакам тоа да го играм. Фатив стотка Cyberpunk, тоа завршив, фала Богу. Една сугестија за сите што играат Cyberpunk, ако сакаат стотка да фатат, не апдейтувајте на 1.2 верзија, искористете ги баговите за бесконечно пари во 1.1 верзија. Јас ја апдейтував на петката и фала Богу сватив дека на четворката ми е се уште на еден кец и се вратив назад да го завршам тоа. Благодарност до нашите спонзори Aiden, Македонија, Hasselt, Setec и Red Bull. Дечки, фала ви многу што не поддржувате. Благодарност до ITMK и до МК Хост, кои што ни се исто така покровители. И нормално најголемо благодарам, дечки, до вас што не гледате, што не бодрите и што секогаш знаете дека филозофиите на Бобо, понекогаш и на Данко, апсолутно не држат вода. Така да, добра ноќ и се... Ова беше директен напад, брати, да знаеш, гледаме... тенејата епизода ќе разговараме у етер, повторно. Се гледаме следната. Да знаеш, ека сега се отвори пак... Шао, подржува са оние кои ми значат. Се дружам и се забавувам. Откривам нови искуства и нови светови. Со Aiden Postpaid добивате 30 гигабајти интернет на најбрзата мобилна мрежа во Македонија и вклучена опција Aiden Net Sep. Плюс, одберете LG смартфон по супер цена. Aiden. Секој твој свет. Што е тоа брзина? И што ги прави нештата брзи? Како да знам што е брзо, а што најбрзо? Дали можам да ја допрам брзината? А што ако сум брз како светлината? Дали ќе можам да патувам меѓу звездите? Сурфајте и истражувајте на најбрзата мобилна мрежа. Aiden ви овозможува најбрз мобилен интернет на секаде во Македонија. Потврдено со мерењата на AEG. Aiden. Секој твој свет. Добар е Филипсов. Ке го земам. Единствениот Филипс кој поседува се само во сетек.